Чекам Дани, ми се потат рацете, викам, леле, луѓе, наредна, викам, како, викам, или ќе задови, или армбар, викам, и армбар бидна, нели? Па тој досадниот кој викаше само на сито таму. Да, мора, да, да. Едо вика, види го бе човек, ни Ивица не го пушта, го организирам настанот. Не, не, викам, добро. Значи, по стандардни прописи, Еј, викам. Сакам да си поштувам закон, ако кажам дека не може, не може. Ми избрка од таа страна, не ми избрка, ми кажа, јас си во таа страна. Како е протокол, така. Да, да. Ја викам, браво. Викам, добро, значи функционира. Ма, брат, мора од тебе да почне да го почитуваш, па другиот да гледа. Ако ти не почитуваш, што ќе биде? И ја тебе те викам, леле. Не, хаос е у глава, пази, не е симпатично, гледај. Имам пријатели, плачеле дома, кукале. Вика ми се тресат раце, се потам, станувам веќе три пати пред да почне. Тоа е нормална работа. Е, сега ние кај нас, фамилиарно дома да кажам, еве и ја и жена ми коментираме, мада жена ми не може, не може, пази, пред секој турнир има притисокот до плафоните. Кој знае што. Што не можеш, ти си мајка си, разбираш. Ние дома кога коментираме, не викаме, еј, вака, ние коментираме, абе, армбар ти направи, еј. Не викаме, ту те мавну глава, ти скина раката, бе, требаше скиваш да направиш нешто, разбираш. Вие технички гледате. Технички го гледам. И сега кога го гледаш ти технички на тој момент, малку е по-софт оној муабет кога го правиш. Кога излага, не е симпатично, па. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код. Тоа да не го Да се договориме, сакаш да си Не, не, почнеме не. од све, сега од почеток, крај, крај, почеток. Од светското првенство што тргате? Како сакаш така. Може така. Да, бе, да, фокусот денес е Армада, Армада и идат у Грузија. Каде одат денеска, да. Ова Ама иде прво детално Армада. Да, ама сега ме интересира дека кажа. Не, Армада туку првиот ММА турнир во Македонија после 15 години ми окрт. Армада ми беа гости, разбираш. Чекам, а првиот кој е 2012-та? Тој видов Не, бе, Стефан што стави нешто, ама се шо било? Правеше пред, на пример, имаше еден турнир у Неготино се. Ајде, ќе го Ако бе, ајде кажи си го. Имаше првиот турнир Јас си го беше доживувам ова како прв. у Неготино пред не знам години, еден Кинес правеше еден преварант исто. Ова ќе- 2012 година, мислам така дека. нешто. Кавадарци или Неготино беше. Мислам, Е, Неготино. така, тој реон. Па после имаше некој Тиквешиот. турнир у Скопје се правеше нешто. Скопје? Беше у Кале горе беше пола ММА, пола кикбокс, нешто така, кој што памтам. Ама квази тие. Да, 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 не, не. Саглам турнир у Македонија, значи саглам турнир у Да, Македонија до беше организација ваква. ФФЦ 2013 година, Чиви си ти? Орсат Зовко. Абе, што се дешава тогаш? Орсат Зовко беше газда на Fight Channel, ако памтите порано. Да, памтам. И Марко Петрак, овој сега што го има подкастот Марко околу вас, подкаст на пример, он му инкубатор. беше таму, да, он му беше главен човек Е, така. у каналот, има fightsite.hr. Јас го земав за Македонија fightsite.mk, требаше го преведувавме сајтот. Аха. Е, сега, но меѓувреме почнам прави турнири секдека. Ево десно, ваму таму. Па дојдовме до еден вакво за да го пуштиме сајтот, пошто го преведовме, он го продаде на СББ, мислам, овој комплетно и си се тргна у Америка. И ти кажа ми зашто го Они беа на UFC канал официјален за Експериментирам. тука, за Балканов, така? Fight Channel? Да, Fight Channel беше тоа, прво беше и стварно беше, они го дава и UFC и они има FFC го дава и беше саглам да FFC Final Fight Championship. Газда беше Орсат Зовко. Овој, Јас со- аха, овој Марко што беше со него Да, заедно. он беше газда. Ја, на пример, на времето не се знаев со Орсат. Дојде да го прави првиот турнир тука. Ја у тоа време коментирав за FFC на Канал 5 идеа уживо борби. И ја збориш. коментирав со Иле Ристески, пошто има, он има еден Иле Ристески кикбоксерот. Да, имаше еден дел кај што беше ММА и еден дел кај што беше кикбокс. Разбираш? На самиот настан? Сите FFC така беа направени. Ја викам, мај да не изведувам сега глупости да си ја да коментирам кикбокс, ја работам, ама не сум кикбоксер. Така. Си го викнав Иле, стручно да си коментира за тој дел. И коментиравме, не знам, неколку месеци. И дојде Орсат у Скопје и Иле се бореше исто тогаш. Ја го исто го коментирав беше у Борис Трајковски. Коментиравме Дали на настанов и Нино Саботковски се тепа? Не. Или тоа е друго? Тоа Мислам, некој е не, не, кикбоксер. не, не, не. Ја на еден сум бил, Кајмаковски беше од Струга. Он беше тогаш. Ја Борис Трајковски Не, сум тогаш бил не беа еднаш на катастрофа настан, борбите. тоа, да, исто. Не. Катастрофа Не ни ни пратев беше. јас И таа тогаш. борба што ја победивме, не сакам ни името да му го кажам, тоа не заслужува ништо. А? И ја изгуби пошто ништо не направи и пошто тројца македонци изгубија веќе. А, и тука. Иле па за жал многу ми е криво со нокаут од Шкодран изгуби на пример и ми се, знаеш, Да, бе, треба да коментираш никако не си, ми беше малку глупо. А и он не беше спремен, он работеше кај Сефер ваму идеше по патишта, по она, и не можеш да такмичиш за у тој левел. Шкодран беше у нагорна линија, разбираш. Тој брка кариера, ова. Брка и добар беше, стварно беше. Или имаше страшно тешка задача, ама ја прифати, еде. Ја прифати, се такмичеше. И нашиви изгубија и четвртата требаше да изгуби овој последниов нашиов. И Орсат му прави на Марко вака и му ја даде. Тој се утепа од фалење после тоа, најголем фајтер. Да, да. Еј, тоа ли? Катастрофа, не сакам ни името да му го кажам. Не, не мора. Пошто сега за последниот евент, ради мене, ја не сум го пуштил, не сум го ставил, он се борел два пати на Армада и изгубил. Добро. И вика, дадо, вика, што да го ставам, вика, тиква ништо не направи, вика, лаганици изгуби, вика, да ставам. А ја не сум го пуштил, он бил патриот, у родена Македонија, не сум го пуштил, така. Ќе ти кажам за Армада што циркуси се дешава околу Армада, поготово околу овие, јас да се борам, јас да се борам. Е, ај сега за Армада, тогаш као историјата на Армада, малце, тоа е српска организација. Српска, сега да го довршам да се споиме со нас. За ФФЦ. И ФФЦ заврши тогаш. Стадионот, мислам, трибините беа така полупразни, што знам, така некако беше. Идеше и тогаш на телевизија нешто, ама слабо беше. Мислам дека дојде Мирко Крокап, беше у публика, тогаш го викнаа како специјален гостин, пошто му беше на овој пријател. Хрватски, да. Да. Е, сега што се дешава, наредна година, вика Орсат, слушај, супер. Дента после турнирот седнуваме ние на кафе во Карпош, нека се некој хотел, 4 сати пред. И ми вика, како не се видовме пред турнирот, вика, сите работи сега што ги зборевме, окей. Аха, одма си да ги заживеав со чого, бев два-три пати у Загреб кај него на гости, не шеташе, не носеше. Имаше некој турнир таму, ФФЦ праја како фјучерс, па имаше ова, па не носи у студио, носе кај него, па бевме, супер се поминавме тогаш. Требаше да правиме тренинзи со Мирко. Мирко се спремаше за некој меч, беше нервозен, па со Покрајац правевме со Игор у Корџим у Загреб, ако си бил. Не. Да. Е, таму. И се он вика, Крокап тој период е UFC, топ, мислам. Топ, топ. Така? Сега, ова е тоа пред 15 години што збориме, и 13, последен пат кога имало нешто кај нас уопште. Да, да. 10, 11, 12. И он ми вика, ајде наредна година да го правиме во Македонија, пак, ја викам, ајде, супер, ќе го направиме. И сега многу беше интересно, пример, имаше карта, он правеше флајери, имаше една карта кај што беа, кај имаше турнири, на пример, Загреб, Сплит, не знам, Дубровник, Виена, ово, и Скопје. Тинг, кај нас. А, да. Браво. И сега да ти кажам македонска работа. Он дошол овдека да прави турнир. Првиот пат му земале 5000 евра за салата, у Борис. У тоа време? Да. Сега доаѓа човеков втор пат, сега вика, е, сега седум. Чекај бе, вика, нели? И вика на мене, Ивица, слушај ме, ако ќе ми треба сала од вас, од државата, два билборда и хотел да ги сместиме борците, све друго ќе платам. Многу фер. И да ми ја од една врата, друга врата, трета врата. Е, ништо не, бе, човек. Све слепо, све глуво. При очи и уши. И ако собериш заедно глупо за ММА и не можеш да му објасниш што е, како е. И он вика, не можам више, се изнервира и самиот човек. И у Хрватска кога правиш у тоа време, знаеш, нема народов уште навика до тие да плати парички па да гледа. Не. Колку сака нека биде. Еве и тука беше 400 денари, па на некој не му се дава. Значи, не сака да брцне од џеб, он запали, си отиде во Америка, земам нека промоција таму, ово продаje тука све и заврши со тоа. У меѓувреме се дешава некои турнири у Велес, у Мелес, па некои други луѓе ги минираат тие турнири, немој да идете вака, да не ти кажувам сега. Аман, бе. Да не се навраќам. И рачунајте денеска дека ММА стои не на нула, у подрум. Не стои никаде. У минус, бе, у минус. И сите ми викаат, ајде, ајде. И мојот клуб 15 години стои у, како да кажам, у автопилот. Си стои, си работи, ама. Иначе клубот како го отвараме за ММА сега и тоа. Јас се префрлам у сала у Фон, или тогаш у Фон, јас си водам ДЖКД, си водам BJJ и он си води кикбокс. Му викам, ајде да отвориме една група за ММА, ти ќе работиш страјкинг, ја ќе работам ова и топ. Е, супер, супер, батка, ај. Ај ќе одам. И почнаме да работиме. Ама он почна, нели ти реков, работи шофер, обезбедување, ќе ти да Тина, ма Тина, го има, го нема. Абе, не е консистентен. Па замеников негов прави, па, знаеш, некако излегов од колосек. После 6 месеци викам, брат, не иде вака. Терај си го ти тоа, си го терам ова. Дури мислам дека ја оставив и салата, си се вратив назад до Кисела вода, у таа една дупка доле. Карши Златен стремец што беше. Да, да, си се вратив, си се вративме назад, си влеговме доле, си работевме и продолжи клубот. Али рачунај дека работеше на автопилот. У меѓувреме борби имаше Пецевски некоја борба, па не знам вамо таму, од пред задниве некои 3-4 години, со МФЦ ги знам дечкиве горе што со Црна Гора, таму почнам да ги носиме нашиве, па да правиме некоја соработка. Да го прошируваме полека, полека, така, малку срамежливо после короната беше, да. И лани викам на мојве, дај ние си седнеме, си ја фатиме работа како што треба. Да, не е веќе срамежливо. Дај да си работиме, дај да си направиме ние успеси, друго да ќе си дојде. И така почнавме да правиме, полека, полека. Дани стана вице-шампион европски. Па победи неколку турнири, па ги однесовме у Белград, на пример, на белградски победник, прошла година у септември, однесовме четири борци, осум борби, осум победи, 16 рунди, 16 рунди победи. Рунда не изгубив. И беше многу интересно, пример, Стронгест прв, па после се Ахилеј, па пет празни места. Значи, Ахилеј после? Да, да, сите беа после тоа. Пази, со све екипи, екипи. Се бореше Дани у финале, го направија горе на Калемегдан, на отворено. Многу јако беше, у арена на живо идеше. И Дани се бореше со најдобрата од Србија. Со Анастасија, она оваа година беше втора, не, лани беше втора на светско. И ја победи за минута и пол на еден зафат и беше супер направено. Па отидовме уште еден турнир, на светско зема после трето, и сега оваа година успехов ги носиме двајца наши натпреварувачи, и тие двајца натпреварувачи 100% им учинок, стана двајцата европски прваци. Европски, да. После дојдовме тука, фала Богу, прв пат у живот у министерство има разбирање што е спортов, како е. Ова се, валјда ве примија после успесите на европско. Да, сега ќе ти кажам еден Европското парадокс. Беше кратко пред да дојдат Дани и Стефан. Ние за тоа ги викнавме. Да, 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 па они беа. Да, ама тоа беше пролетта, како беше? Не ми текнува европското, кој беше? Знаеш кој е најголемиот куриозитет? Нешто мај? Так. Слушај се, најголемиот куриозитет. Ја пред две години сум официјално претседател на Македонска федерација за ММА под светска капа. Че ме признаваат. Ми текнува и кога ја оснивавте беше. Не, не, тогаш немав ММА федерација. Да, немаше и ја направивте. Како и ние влеговме под BJJ федерација. Во статутот под член 8 си имаме таму став тој и тој, дека ние смееме да членуваме, да бидеме дел од светски федерации, издруженија, многу нормално. BJJ. BJJ и ние влегуваме таму како BJJ. Они вика добро е BJJ, вика ама боле да бидете ММА, затоа што на светско ниво са IMMAF се бори да биде олимписки спорт. Да. И они сакаат 2026 олимписки игри у Лас Вегас да бидат како пробен спорт. Каде поубаво? Ама на светско ниво одредени федерации како и тука што ги имаме, направија проблем. И Спорт Акорд вика не може, вика се, уште осум услови ќе исполните, па другата. Ме разбираш, тоа е политика на некој светско ниво. Океј, океј. И сега јас сум претставник за Македонија, ми има таму, ми има, мене му Македонија. Разбираш, наопаку све. Први треба да ти изберат дома, па да отидеш надвор. Ама пошто сме ние Македонија, она, знаеш, вика Алиса кога влегла у земјата на чудото, не знала дека се вика Македонија. И сега ние од таму се враќаме дома и викам луѓе, гледај, вака ми избра оваа федерација, ваму таму, дај да направиме нешто. И сега И тоа што примаат. Да, луѓе што се са и министеров, и Пујо, и Игорче, таму сите, вика да, стварно, вака е, дај да направиме нешто. Ја правиме федерацијава, са федерацијава веќе си, значи морам да кажам дека ние сега си имаме официјална федерација за ММА, Е, така, за мешани боречки вештини. Така. Каде што сум си ја претседател, си имаме управен одбор и си имаме пет клуба што ја формиравме. Така. Сега ќе бидат добре дојдени сите клубови да влезат унатре што ги исполнуваат условите. Нормално. Што услови нешто треба да напоменеме? Не, на пример, имаш тука 300 работи. Знаат некои нормални ствари. Треба да се знае кој е што и од каде, дека е регистриран, дека е, пази, имаш статут, тој постои, тој статут тренери, мора да работи. Активни членови и такви ствари. Разбираш, сега некој ако имал цел живот има хейт спич сегдека, разбираш, за све и сакам да влезам унатре. Автоматски ако влезе унатре све ќе ти растури. Ако влезе унатре. Све паѓа у вода, да. Ние поентава е сега се собереме паметни луѓе да се застанат, да направиме репрезентација. Утре кога ќе има припреми, на пример, што немам доживеено во Македонија, правиш припрема, па сега овој некој кикбокс клуб, некој па доаѓа. Не бе, никој не ќе даде. Е, бе. Ме разбираш што е фората? Е сега поентава ние се собереме, па утре ќе имаме камп. И сега ти земаш 15 души. Све ти е И на сега едно Марко ми вежба со пет души, Дани со пет души, разбираш? Тие се најдобри, па од тие уште двајца ќе ставиме, уште тројца. И правиш екипа. Тоа е тој нормален природен пат на нешто што треба да се развие, Да, разбираш? Да, да. Не со сила. Е сега, ја формираме оваа федерација сега и таа е сега додека зборам кај вас, ќе иде сега за некој ден или ја пушти емисијава, е легитимна. Значи не сме ние дел од ни една друга федерација. Пошто имаше пред Армада оградување. Нашата федерација за тоа и тоа се оградува од турнирот, ние имаме ММА, ова не треба да биде. Ова е приватно вакво и не знам, ова ние стоиме. Никој ни ги праша, ни се направи, тоа излезе јавно. И стоеше сегдека. На некој начин да го минираат моментов, не разбирам зашто. И сега јас кажувам јавно дека ние си имаме федерација, си имаме законски сите тие тела што треба си имаме, управен, надзорен, не знам ово, нас имаме државно првенство, значи све си е направено по 50. И сме дел од Светската федерација. Секој може да влезе на IMMAF точка, да влезе унатре, да види Федерација Македонија. Кој е за Македонија со мејл што пишува. Јасно. Крај на муабетот. Ние си имаме и наша МКДММ сајт кај што си стои све и си го обавестуваме нашите луѓе да видат како се развива спортот во Македонија. Како што треба да биде. Како што треба да биде. Фала Богу. И ова све се случи по иницијатива на средбава што ја спомнавме. После Европското, нели, рече, и сте седнале, министер, ово, оно. Да, да му кажеме, слушај, вака и вака работа, ово, треба да направиме вака и вака, добро. Некои 6 месеци, така, како беше? И ние сега, беше, знаеш, официјално како признаен спорт во Македонија, Да, постапки, мостапки, пази, сега на Арена Фајт не објавуваат кај нив на сајт, Македонска федерација. Абе, на YouTube има цел настан, човек. Затоа што имавме помош од Српската ММА федерација. На пример, во Европа, пред нас имаше само три земји признаено ММА како спорт. Како посебен спорт. Ова го зборевме минатиот пат, да. Како ќе имаш федерација кога како спорт не постои? А го има дел од таа федерација, дел од таа. И сега овие се борат да имаат засебни федерации. И ние имавме помош од Светска федерација, еден летар пишан, буквално кој сум, шо сум и што даваат. Од Српска федерација за соработка. Така. Нивниот претседател седнавме, се договоривме како треба, он пиша соработка, имаме ова, имаме и стварно имаме соработка. Они лани, на пример, го третираат како државно првенство, ние им бевме домаќи, мислам, гости на, Вие бевте, да. на државно првенство. Да, бе, да, Значи не викна луѓето за да го развиваме заедно спортов на Балканов, разбираш. Со Лука Николиќ седнавме, паметен човеков, претседател од нив, си седнавме, си направиме супер. И Македонија е четвртата земја во Европа, Србија, Чешка, Словачка и Македонија имаат признаено ММА како посебен спорт. Стварно? Да, само четвртата, да знаеш. Аха, оние Парис, на пример, во Франција што призна UFC да оди, под тоа? Бокс. Таа е под боксерска федерација. Не се они под ММА. Не се. Нели, Не им се засебно. Нью Йорк не признава ова, па не може да направи настан. Не, тие се посебни. У Италија се под кикбокс, сават, не знам која федерација. Разбираш? Што збориш, бе, човек? Зашо така, што? А овдека, е, па нема. Не, настани прават они, што? Не им дава државата, пример, го рачунаат како ваков спорт, таков спорт. Хрватска има? Нема. Нема, нема. Хрватска има најбоља организација на Балканот, е ФНЦ. Ама немаме ние под капа на државата. Сега ние капа на државата, што викам, ние отидовме сега, Уствари да, министерство. Правиме армада, министерството ни е спонзор. Да, пишуваше министерство. Кој е бенефитот? Значи, направивме страшна организација, никој не најде замерка. Направивме да има македонски фајтери, македонски знамења. Тоа четири. Сите наши борци излегоа со македонски музики. Така? Сите до еден. Револуционерна, еве Дани од Слаткар. Со Слаткар. Ме разбираш? Значи супер. Рачунај сега да на Арена у наредните 5 години, пет пати неделно ќе се репризира евентов. Леле. Значи, знаеш која реклама е? Рачунај, дигитален трак имаш на YouTube, уште 100 поколенија после тоа. Што се десило сега? И сега, Абе, цела борба има на Дани, цела на Марче. Да, да, ние, пази, ние сме ти едини у Македонија, а ти и ти може да ме побијат. Ние сме ти едини у Македонија, сите наши борби ги има на YouTube и ние ги ставаме на нашиот канал. Да. Ајде, најди ми за другите што се борат по светов, фул борба најди. Седни денеска дома и обавести ме за 3 дена, речи: „Ивица, ја најдов, овој што беше првак ваму, светски ваму, онаму, еве ја борбата.“ Нема бе на Бобанчо, немаше она со Албанецот. Ако се сеќаваш што сакавме да гледаме. После, не, не знам за Бобанчо, ама сакам да кажам, еве, седни, ние сме изгубиле. Да, не изгуби у Бачка Паланка. Причини си имаме, ние си ги знаеме, окей? Изгуби. Зашто изгуби? Ние си знаеме. Дали изгуби? Да. Си се поздравивме. Девојчето другиот ден, уствари вечерта, спиевме у ист хотел, си седнавме, си направивме муавет, ала да и, разбираш? Нормално. Ние влеговме у едни непознати води таму, отидовме неспремни од икс причини, окей, се деси. Школо, се враќаш назад. И таа борба си, значи си ги И таа има црно на бело, така. Си стои борбата, си се гледа. Ме разбираш? Не криеме ништо. Да. Ние, тепаш, ставаш. Губиш, ставаш. Спорт е, јебе. Не, настанов што беше, мислиш, Дейна Уајт у оноа сферата. Такви впечатоци вака по социјални медиуми. Ја ти викам, рака ќе си сечев, не бев тука периодот кога се одржуваше. Имаше карта и за тебе, ама. Имаше. Не бев, не бев, не бев у држава и не, нормално криво ми беше. Ти ми пиша, човече, не, не се објаснува, луѓе, сите можни коментари беше ова, не се објаснува. Кога е зародиш на идејава? Тај прво од вашата страна, па после и мојата перспектива. Пази, вака, ја пред година и пол, еден Извини, човек... дали лани не бевте, Дани не се бореше на Армада во Белград, шо, или тоа беше државното првенство? Не, државното беше. Не, тоа е не е Армада. Душан Савиќ се вика, он има еден фајтер, нивни беше првак, го прободеа со нож, почина. Што у негова, да. Аха, у негова чест беше. И секој септември го прават, Београдски победник Душан Савич, градот Београд е спонзор. Овдека кај нас не дај Боже да Бог да чува да отидеш у град Скопје да површнеш. Ние не можеме ѓубре да си го чистиме, а не да ти даде пари за вакво. И сега Други се нашите проблеми. Да, Београд е спонзор таму секоја година. И таму ние лани бевме и беше топ, беше супер, пази. Така, значи, јас сум си го врзал дека со Београд па Армада, значи, ова е прв настап на оваа организација, тоа Ќе кажам после. Како е баш овој настанот? Значи, Кога ти е идејата? Пред година и пол седам, размислувам, ајде да направиме, барам уште еден човек во Македонија, пет пати го барам за да се видиме, да седнеме, да направиме заеднички евент. Ти го бараш? Да, не успеавме да седнеме да се договориме за увакво за да направиме заедно. Видов, не видов, тоа е тоа. Ние у меѓувреме се такмичиме, ваму се такмичиме, таму успех, ваму успех, ваму успех, ваму. И седнавме, отидовме у министерство, правевме муавет, не знам, за ФНЦ, за Армада, за ова, за она. Ја викам, слушај, на ова ниво сега кај што сме, ФНЦ ни е многу. Да. Реално гледано. Се согласувам. ФНЦ е? Најдоброто на Балканот. Најдоброто на Балканот, па ако не и у Европа. Добро. Да, рамно MMA organization. КСВ и Cage Warriors. Да, Event organizer е тоа, како е? UFC на Балканот, јас го викам. Не, не, copy paste. Значи, океј. Направено све. Пренос до Тоа ли е хрватското? Да, хрватско. Да. Тоа е број. Тоа е направено супер. И викам да направиме, дадо ми е пријател, го знам, ќе викнам ќе направиме ова. Така битна работата. Тој Марко што го збориш Fight Channel Манел е Џо Роганот нивни. Јасно. Со подкаст, со викање со фајтерите, inside out све. Јасно. Да, човекот тоа 100 години, ми е пријател. Да. И 15 години во ММА на Балканот. Тој пријател ми е и тој ги разбира стварно работи. Ние кога бевме на UFC у Загреб, кога бевме у Шератон, седнавме со него. Со него седевте? Да, сите овие фајтери што беа, тоа што се такмича, па не знам, дојде овој, кажи го, Франсис беше таму, така? Ингану беше, не беше Ингану. Мејн ивент беше овој JDS. Сантос, да, Сантос беше, он беше доле. Значи епте, значи ниво. Тоа беше. Не, ова е у Загреб, UFC кога беше. Загреб, UFC 2016 е задње на Балканот. Океј. Сега у Белград има наредна година. Наредна, да, јас слушнав. Тоа го најави. И сега ми се раѓа идеја, викам, дај да направиме во Македонија, ред, сите ми викаат, абе, направете тука, направете тука. Абе, ајде кога тука, ајде кога тука. И сега кога отидовме у министерство, правиме муавет, ја викам, слушај, ова е скапа работа. Вака и вака треба да направи. Многу беа фер луѓе, ова, слушај, вика, топ, гледаме до сега што прави, што сте направиле, секоја чест. Е, вака ќе направиме. Супер, ја му сајф на човеков горе, бива ли вака? Имаме фонд вака и вака, него му се виде добро, зашто? Автоматски му ги намалуваш сите работи. Сите трошкови. Да. Втора работа, прв пат Армада излага у Србија. Прв пат искача на друг. Армада имало у Бор, у Бачка, у Врање, у Нови Сад. Ама ја мислам дека у Скопје беше најголемо, најјако. Стварно? Да. Значи најдобро, то знам, еве, бев и, на пример, претходно у Бачка, сум бил у Нови Сад, еднаш у Нови Сад, на пример, салата мала, Спенсе Малецка, една трибина. И да сакаш да ја направиш, не можеш да ја направиш кој што треба. Така, така. Овдека, на пример, разлика меѓу Борис Трајковски и Јане Сандански, Борис Трајковски е поразвлечена, а Јане е погладиаторски направен. Е, да. И многу е појак, кој навива, друг е, за сите веќе звикнат, акустиката е друг ше направена, разбираш. Се слуша ударците се Не, не, слуша. Јако, јако, убаво направено, стварно, значи, Многу, многу. дотерано. И сега викам вака, ајде да не измислуваме ние топла вода. Ние, за жал, во Македонија сѐ уште немаме професионален ММА кафез. Така е. И Замисли ова ти ни е да имаш сега ти заборавено, да. федерација за баскет и да немаш игралиште. Да, бе. Така е. И да си ти Кошеви да нема. базен, а да немаш базен. А да треба да вежбаш 100 метри грбно кралу, не знам. Кај ќе вежбаш, у нива? Знам бе, че го објаснуваше за кај вас у Исто, значи циркус. сала како И се сега тоа правело. е, наредно е, викам, ајде да не правиме ние глупости, ќе си викнам, викам, друга Со гонгот. промоција. И сега околина немам друга промоција, друг пријател, освен Армада, која што е саглам, за да може да дојде. Од А до се договоривме, Они имаат нивни кафес, си го носат. Нивни, они донесоа нивни кафес, Тоа све е нивна опремата. Озвучување, стејџови, не знам, телевизори, проблеми 350 имавме со овие димовите и со прскалки. После Кочани, пази, кај нас имаш глуп народ, поглуп народ и најглуп народ. Многу ретко можеш у една сфера да најдеш паметен човек. Не можеш да најдеш. Поготово кога ќе се деси како Кочани некој што никој не го сака, пази, никој не го сака. Нормално. И после се сече на све. Ние овдека пуштаме 3000 евра плаќаме за сценски, како се вика, Овие прскалки. Сценографија е тоа. Да. Тоа се употребува у театар. Значи, кај тебе се може да пушта. Тоа е ладна прскалица некоја, нема благи везе со пиротехника. И со пиротехника, Ова знам, да, да. Што рекламираа пост Кочани, зошто вакво не пуштија и тој вака седи со раката и не го гори, разбираш? Не, не гори. Као сценско е само, Јас изгледа направо дека е. Онакво пред dry некој ден- ice, Да, бе. такво е. Излеговме пред некој ден на еден портал кај што не руга, им пратив демант, која машина, што пушта, каде, у кој. Значи фирмава, ние во Македонија немаме такви прскалки. Аха. И ја ги викав, мислам, ја ги викав, да ги донесе од Србија. Е, да, зашто Македонија нема. 3000 евра плативме. Фирмава што дојде во Македонија е една од најјаките фирми на Балкан, Exit, на пример, од Нови Сад, они го прават. Што да ти кажам повише? Така е. И има на сајтот кај нив сценографија у театар, у опера, прскалки, мрскалки, дим. Кај нас не може. Не се запалува. Кај нас, на пример, у сала, ја не ги пуштиме 6 метра, 3 метра, зашто? Ај вака, да не делува вака, да делува вака. Значи, 6 метра ги пуштиме, што ќе беше? Да. Нова година. Димот исто го пуштаме доле, зашто ако го пуштиме нагоре, неќе да ги исклучат противпожарните апарати, ќе се уклучат сирените. Аха. Сеќаш, значи, ние какви глупи проблеми имавме и сега идам од едно место на друго место, на трето место. Цела држава ја свртив, не можам да најдам кој да ми даде документ да Зашо? За дозвола за машин, за Ама не треба дозвола, ми вика овој. Ова Да. вика сценографија, Да. бе, човек. Не е пиротехника. Одавало Нигор ми се јавува, братче, што треба, кажи, дечкото шампион, фер до даска. Што треба да ти помогнам? Ама да знаеш дека ќе си имаш ваков и ваков проблем затоа што се луѓево за некои работи морони. А кој ти вика не? Кој не ти дава? Никој не ти вика да, ама сите ти викаат, еј. Ама пази што правиш. Јас пријави, гледај што направи се. Пријавив у полиција, што ќе правам? Пријавив у пожарна, си викнав противпожарна цистерна, надвор стоеше, си плативме. Со пет пожарникари и со пет ПП апарати до кафез унатре. Значи, сите стандарди ги задоволив. Така е, За ова не така треба. беше. Полиција имаше и поише него што треба. Имаше надвор интервентна ЕБР, пуно беше. Никоп, 35 офицери плативме за безбедност, не треба поише од 15. 35 направивме. Да биде тоа Што треба? Како што треба, разбираш? Да биде како што треба. Болничка екипа, брза помош, травматолокот сум земал од градска болница. Пример, некако тој турнир у Кале, паѓа у несвест, доаѓа докторка, вади она, диши, диши му бре. Тој ќе умре. Да. Значи, ти треба да бидеш спремен како доктор, не само да викнеш медицинска екипа. Дека нокаут вака изгледа. Нокаут. Прво вака се третира тоа, не може. Е, па има, ама тука треба да бидеш стручен. Значи, извади тоа. Ние, на пример, немаме што немаме. Местиш кафезот, па имаш кејџ инспектор, па треба девојка да знае, па таа. А ќе дојдеме до да не Кејџ ги меш. инспекторот е нивни или? Ќе ви објаснам после како се организира еден турнир за вид народот што се прави. За тоа и сакав да дојдеш И таа идеја ние ја правиме вакво, почнува се реализира и имаме сопки 1001. Што од наши луѓе, што од други луѓе, што некој му е гајле. Што пропратно, глупости се дешаваат на организација. Сакавме ние да направиме да ги собереме сите најдобри. Гого требаше да се бори како главна борба у Бернак. Човекот сакаше, ама ради технички причини, договори, моговори, ово, она. Не може, не потпишал со организација. Не може, па може, не може, па може, па и со ММА ракавици кратко, па не вака. И имаше човекот борба, ова И брзо, 2 август имаше он. Да, 2 август имаше. А у Мајами е Се видовме на Вибер, вика, брат, дај конци тука, конци тука, конци тука. Викам, брат, окей, нема проблем, никому ништо. Ама плюс мислам и потпишан на мулти Па не знам сега, па ние направивме тука со уште некој македонски шампион, да. Не ќам, праша го тренерот, сакам, овој бил болен, овој имал приватни проблеми, овој не можел да дојде, откажа и не можеме да ги собереме најдобрите. Тоа беше причина, да кажам, да не ги собереме најдобрите во Македонија. Ама па најдобри ММА борци па. Абе сега ти кога ќе заврши емисијата ќе пише таму тој коментар, ама ние имаме ваму, имаме ние у подрум вежбаат, да, знам. Терај прај. Ма ти не чиниш, ти си ѓубре, окей, дај што си направил ти. Прва работа кога ти се караме дека ја не чинам, треба да ми кажеш ти што си направил. Да видам што си направил. Така. Донеси го ти настанот. Вашиот подкаст не чини, окей, чам твојот подкаст. Ама ја немам, кој ќе направам ќе видиш, до. Да, што се мене тиче, Даниела, Марко се викаше Да. дето, двајца европски прваци. Крај. Така. Еј, Така? ние не можеме за Не, така. Види, за Дани Тие ти се на ивентот, двајца европски прваци. Еве го, 27-ми му доаѓа ова, ако е понеделник. Да. Вчера, значи, се на светско првенство. На светско У моментот. Да. У моментот сме таму, таму сега се бориме за Македонија, има светско собрание, ќе си претставуваш држава, ќе си отидеш таму, разбираш. Ќе гласам оваа година прв пат за нешто друго, ќе кажеме два збора, разбираш. Да бе, си влегол почиња у нешто. Збор да више ти се слуша таму. Не разбираш, сега они ти даваат што да направиш тука, имам знаеш колку за правење, толку имам за правење. Така. Е, за ние, за жал, федерација имаме, пари немаме. За дури да влезат парите, дури да се сврти, да се направи, они не разбираат надвор како е тука. Да, батали ги хетерите. Ај логистички стварно ова многу комплицирано делува. Како се изорганизира све ова? Па види сега, најголемиот проблем у старт е да најдеш у Македонија добра сала, а тука не ги имаме само Борис и Јане. Рековме, ја не одбрана ради Ја не одбравме, ја направивме, филингот. Дотеравме, направивме, бевме кај директорот, ни даде попуст добар. Браво. Благодарност еве јавна човекот. Браво. Значи ни дадоа луѓето попуст поголем. Влеговме таму како ова, почнавме ние да го рекламираме објектот пошто ќе се прави таму и таа дупка ја затворивме, да кажам. Нареден проблем беше спарувањето. Мечмейкингот. Да, А, борците. Македончето тогаш, Македончето излезе на виделина. Што направија сите. Дај, брат, ја имам борци, ја имам, ти не го знаеш, овој бил у Германија, кај чичко му вежбал. Овој, знаеш, у кај нас у град ги потепа сите. Овој вака, бе, луѓе, не е тоа така, пред ја не го правам мечмейкингот, си има екипа, си има Кој? прв Како предизвикувач, организација втор, си трет, Армада има прави мечмейкинг? Па, сигурно. Ја викам, не можам. Ај, дај ми број од Адо. Му викам да дам број, вика да, ја му давам број се на да. Така е фер. И вика, брат, што е ово, сега будала ми се тука. Викам, брат, сега јас ќе ти давам на тебе. Да видиш што си имам работа. Ти терај си го. Тоа е твое, не е мое. Ја те викнам како гостин, ја ќе ти бидам логистика. Ја ќе ти бидам логистика. Разбираш, Министерство за логистика. Ти тој професионален дел, ти ќе си го направиш. Кој со кој да се Спарување со тој, спарување. Тоа си е твое, бе. А, чекај. Мечмейкингот, бе? Не, не, не. Мислам дека убава вака улога што јас сум ви тотал лаик. Ајде. Да, за гледачите. Да, да, да. Што не се. Армада е како UFC. UFC. Они сеа овој со овој ќе се бори, ово, оно, а ти си Како он е Азербеџан како UFC. Да, ти си изведувачот, ти си изведувач. Која сала ти у Скопје? Оваја. Добро. Брат, абе овој кој е човеков? Тој и тој. Он му е очите, ушите, он да Man on the ground. Man on the ground. Армада од таму договара и сега man on the ground ми треба у Скопје, Ивица е човекот. Дали се сеќаш UFC Азербеџан дека направи ивент пред неколку месеци? Така. И сега UFC Азербеџан не знае ништо. Да. И му ѕвони на некој таму локален. Така. Ивица. Многу е нормално. И му вика, брато, слушај, ти си главен овде, која сала, каде е најдобро? Има ли Јасно. домашни борци ги знаеш, дај да промовираме. Кој што плаќа и каде? Како мислиш? На што Па сега страст Армада плаќа сала. Не, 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 сад ти кажувам, Министерството ни даде средства. За да покрие И сега јас со тоа кои покривам трошоци? сала, Сега ќе дознаеш. А, так. болнички екипи, обезбедување, Све што кажа. мајци, Океј, полиција, мајци, значи све тие работи. Тоа е уделот на Министерството. Да. И сега ние го покриваме тоа, ама тука имаше еден тон работи. На пример, секој фајтер му е платена карта. Тој доаѓа со тренер или два. Така. Платен е хотел, јадење, пиење, спиење, транспорт. Тоа све кошта пари. Зашто македонци беа четворица, пет, а Разбираш? све беа Црна Гора, Имавме од Србија, Ова све Грузија, ние Романија. и ова Имавме све од Грузија, министерство. имавме од Молдавија, имавме од Кипар, од Црна Гора, од Од Кипар, Србија. Тоа се точно. пари, разбираш, не е тоа така. Од Романија неколку. Баш ќе има премија, ова има 1500 евра. И Армада 2500. со ова врска нема. Она само кажува, еве ги борците, Не, не. плаќајте им. Они све си организираат, само Ама пример, не им плаќаат. сметки, еве тука пример за тоа идам ја, потпишувам договор со салата, префрлувам пари. Од име на министерството иде на салата. Идам у Никоп, правам договор. Разбираш, правиш договор. Океј. Иде на тоа. Така е, бе, Идеш правиш црна на договор, бела значи да си биде све по 50 да биде. Разбираш? Леле, ствар, ти си Иде си се пријавува у полиција. Он е логист, он е најтешкиот дел. Он е апла у центарот Ја да ти кажам, на мрежата. Дани кога заврши борбата, пошто ќе ти кажам и зашто бевме напнати, кога заврши она, уф, Сега што сакаш. Што сака нека биде, разбираш, пошто цело време беше ајде, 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 ајде. Пази, мора да почнеш со 7:30, зашто? Па Fight Channel у 7:30 почнува, не може со Е, да си жив и здрав. Ја исто им реков. Вика, ајде кај нас, која почнала на време. 15 минути 20. Не видовме првата борба, брат. Ти си тоа е кај Македончево проблем. Ај кога почна 7:30? 7:25 ќе. Да, да. Исто, исто, исто. Абе, слушај, збориме, вика, мало момци, 7 пред сала се чекаме. Најкасно. 7:10 да влеземе, више да се наместам, ја и пол почиња. Како да не у Македонија што почнала? И да не почне. Прва борба е Марко кај Ивица Детов. Сакам да го гледам, викам. Ме зболи кур. Ќе седам 20 минути, ми е гајле. Ама, ама, ама. Влеговме која ние 7:10, 15. Пола трибина беше празна колку почна Марко да се бори. Ле, После стана Човек, пол. 7:31. Почиња. Ба, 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 почиња Диме и тој србинот што беа. И прв пат гледам така борци дека што ги намести. Интересно Да, беше. интересно беше, добро како направено. мечмейкинг Тоа ни да гледаш. сценографија на Армада, Тоа е добро. ги места да ги прозиваат сите, да ги Прво видат да, да ги борците, да презентираат, видат да ги видиш. кој се, како се, разбираш? И се, на пример, црвен корнер има црвени маички, така, опрема, Да, плав, да, плава. да, да, да. И си се знае одма Е, сега, спектатор, една знаеш работа тука кој ќе се. ти кажам што не ја знаат гледачите. Армада си има едно сценарио, пред да почне турнирот, од некако у 6:30, излегува сите. Димитар влезе у кафез, нивниот водител у кафез и генерална проба. Е, добро вечер, драги, Димитар кажува. А, И браво. Сега прв Марко Трајановски Скоп, он излегува, иде музиката све. Иде Абе, генерално сценографија, проба, све иде. Класика, како што е. И стварно излегува. Да, он застанува на едно место обележано, он си застанува тука. Така. Рефлекторот само него иде, значи тука треба да имаш добра логистика од овие од продукцијата да знаат каде го пуштат бимот, разбираш? Така. Камерманот да не застане со камерата пред бимот. Јасно. И тој треба да знае каде да застане. Е, тие ствари Фотографот, колку ти си платил сега доле 10.000 денари VIP Gold, тој фотографот пред тебе цело време. Тоа ти сликај, ама, остави ме да гледам, сум платил за тоа. Тие се професионални работи. И ова све име на Армада. Да, ние што у Македонија го немаме. Ни го на крај немаме. Памет што Ми не. вика дадо, дај ми професионален фотограф за спорт. Кај знае тој? Е, и па уши за За спорт. свадби имам 100 да ти дам. Слободно, да, колку сакаш. Ама за ова немам. И ми текна мене фото Мите, Мите ми е пријател, брат, вака, вака, човекот си го сработи. Е, са они донесоа нивни еден одозгора. Фантазија, брат. Друго е сега ти момент на Тој слика да за фати ФНЦ, тој сега. Слика за ФНЦ, за Армада, за овие зона, значи дечко, тоа е капа. Има разлика, така? Да, да, да. Секоја паричка што му давав на него е. Не знам колку има паралела со тркачкиве спортови од овие екипава што се чески, што ви ги слика. Матка, ово, оно, Охрид, тие се. А трейл трките? На National Geographic квалитет. Он треба Ама фати сега природа, колку се треба мачење. преведува Брат, тоа, он знае, гледај сега. колку се преведува Се у фајтинг, преведува, брат. не знам. Еј, ти кога ќе се појавиш? Дека за екшен Он го видел тоа фотографија. 15 пати до сега. И кога ќе се појави Жаре, ја не го сликам. Ќе очекам Жаре да дојде тука, кога ќе мавне тој водениот топ тука, Тачно. пареја, тоа Во ќе го тој фатам. момент, да. Знам дека таму ми е Дани влегува, го земала знамето, овој Е, позади многу кој добра беше слика. ова слика. Од позади, тоа нереално. Знае. Човекот имаше три апарати. И тој е тој Армада што го Не донесе. еден апарат па како нас да го штелуваш. Да. Три апарати имаш. Да бе, така и да, знам. И знам. сликал од секој агол на салата, ама он знае. Рајхл така ја мислам работи, дека бе. Рајхл Со три? концерти така прави. Ја мислам дека има он 2 сати, у 2 сати он има сценарио. У која минута, на која позиција што Да, слика. да, да, да. Жими мајка ти кажам. Па верувам, не ме чуди. Сликиве што ги направи лудница, значи нема збор. Многу добри. Значи за тоа збор Па нема. тоа е тој впечаток што ја го викам. Е, сега кај нас го немаме ние тоа, ќе го викнам ја Томас да слика, пошто свадбата ми ја правеше. Абе, окей. Ама. Има апарат, добро дете. Да, имаме апарат, ја ќе доам. Абе, не е така, треба да знаеш да се наместиш. Е, тука е таа организација што се правел. На пример, они организирани 13 армади, 14-тава сега веќе 14-та, разбираш. Ги знае проблемот. Е, да си жив и здрав. Се знае 13 колку е сат. Што направиле, зашто направиле. Дојдовме тука, ги собравме силите заедно, направивме нешто топ. Не топ. Топ, значи, Не таа, топ. таа промоција што си ја направи Армада тука. Да, Пази, тука имаме вин-вин-вин ситуација. така. Министерството поддржува еден спортски настан кај што ние сме ја презентирале државата. Број еден. Број два. Ние у Македонија го внесуваме ММА на еден стејџ кај што го викаш, види го ова бе како на светско ниво е. И фала Се ви за развива тоа. спортот, да, и фала за тоа. И фала Се ви развива за тоа спортот. многу. Трета работа, Армада вика ние правиме прв пат од Србија надвор, види што направивме попара. Сега он, Е, стварно, од нив коментари? да, да, си иде он сега, примерно, у Србија си прави реклама, бевме у Скопје, направивме топ. Он вика искачам надвор од државата, Разбираш? туѓи држави прават Армада, настани, бе. која Армада се срекни како искочи у Да, Скопје. супер, е, топ е, прва лига, слушај. Што ба Никој не е незадоволен. Лудило беше. Мене ме радува, повреди немавме. Имавме некој удар, некој нокаут, ама немаше повреди. Скршеници, глупости ваму таму, да речем од тој тип. И тоа се беше у една супер, да кажем, атмосфера. Прва лига беше. Нашиве претежно тепа, само Андреј мислам дека Само изгуби. еден изгуби. И тоа беше окей. Последниот Македонец што тепаш. И тука сите добиваме на некој начин позитивно вако. Е, сега ти на интернет имаш. Кај ја најдовте оваја, поише има изгубено него победено. Ние за Дани не можеме да најдеме нигде. Знаеш што е лошо? Правиш турнир. Нема против. Ај дојди. Кој сум со Жаре? Че? Уј, Жаре, бе, Жаре Терминатор, бе, не иде. А, така Да, бе, Со кој сум? Со овој, не можам. На пример, сега имавме во Македонија, е смешан, сега ќе ви кажам работа. Слушај, ќе доам да се борам, вика, ама да ме најдете некој тиква, некој, ќе платам ако треба, да дојдам, Уште вака да тоа направам. постои. Да. Брат, не може тоа така, бе. Ни први ни ја не го правам. Второ, еве ти го човеков договарај се, ако направиш така, алал да ти е. Не е тоа така. Донеси ми некоја да го истепам ситко што правеа бугариве порано. Мафијашиве, па го забранија после тоа. И овој на Аркан син му наместени борби, овој на Организира, се со тоа Боксер. реални борби, последната борба ако се бори Босов, ќе му донесат некој дете, ќе го утепа и прво место. Најболе тој појас има. И после Бугарска ММА федерација ги стави како на Wanted, знаеш Most Wanted? Most Wanted. Луѓе што никад не се почнале у ММА у На црна Бугарија. листа се Црна стави. листа стави и никад да не влезат. Тоа го направи. Не, И бе, кај нас тоа ги имавме и тоа. тој момент, разбираш. што ти се јавуваат луѓе. Ја сакам да се борам. Ние, гледај, за нашиве борци, на пример, се бореше Кликова со Марко. Кликовац е здраво момче, 25 години, бе. И здраво изгледаш. Терминатор. Да. Здраво момче. Марко е дете од 17 години. Ама добар. Марко е дете со уште незни мускулчиња, коските му се 17 години. Години има и личи на 17. Леле, стварно. И личи на 17. За Дани не можеме да најдеме. Оваа беше потешка, беше поголема, поише искуство, па имаше и профи мечеви, да речем. Ама на профи мечеви изгубила, да изгубила, ама таа од тие се такмичи у Холандија со таа, таа шампион е таму попара направи. Се такмичеше у Романија, изгуби, таа е шампион на Романија, разбираш? Ти не знаеш ако имаш лош скор, дека си тиква. Бе. Сега Вардар изгубил од Бајерн, да, изгубил од Реал Мадрид и од Милан. И сега треба да игра со Шкендија и вика, е, овие изгубија, ќе направим попара. Нема врска тоа, не се знае зашто. Тоа се моменти. Тоа се моменти, еве Дани ваш се бореше претходно од Ирска. Имаше негативен скор, видео, мала лупа прави, разбираш? Ама и потешка. Ама ние влеговме на еден терен што не го разбирам. Е, тука сакам да ви кажам една работа. Зашто таму влеговме кај што не треба. Значи ние како ни течеа припремите, не објаснувам, не идеа како што требаше да идат. За оваа армада? За прошлата армада. Аха. Отидовме да се такмичиме таму, отидовме таму и викам на Дани вака. Вика, слушај, вика, ќе дојдат, вика, гарант, ќе дојде потешка оваа, оваа се бори у 62 кила, а ние сме 52 кила. Да. Леле, бе. Ќе дојде потешка сигурно, ја викам, слушај да ти кажам. Ќе отидеме. Две категории. Знаеш што ќе направиме? Ако дојде потешка, ако дојде потешка, викам, ти ќе одлучиш да бориш, не се бориш. И идеме ние таму се мериме. Ова симно е, симно е, у сауна се топи, се топ, прави чуда, прави кило и пол плюс. Ама кило и пол плюс. Вака е кило и пол. Не е ништо. Ама до наредниот ден вечерта, 5 кила врати, да. Да. По ништо. 5 кила врати. Тако ги излезе кога видов дента, викам, ла, ле, а Дани струче на, таа на. Тоа кило и пол да го спуштиш за да make weight, Да, е најголемата борба у борбата, хоророт. Ти ова кило и пол е најтешко, не е овие 9. Абе, за 500 грама плюс тешки пенали, а не кило и пол, кило и пол не си. Уште еден податок што не го знаат луѓе. У машка категорија, у UFC имаш 8-9 категории. У женски има три. Да. 52, 57, нешто, 62. Зашто? Па што одлучено ти на светско ниво дека у тие категории треба жените да бидат. Аха. Има жена од 75 кила, кине, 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 се бори у 57. Така е. Ле, онаа Кейла Харисон. Е, Кейла. И наредниот ден она 7-8 кила враќа, бре. Кој може и кој ќе влезе, брат, терминатор. Ние така на ова го изведовме и така. Дани вика не, ја му викам на дадо не. И ние цел ден се молиме, ај бе, прифати, ајде идеме, не, не сакам, са се разочарав, уште толку, толку се спремаме, ова не ни споштува, дојде. Пошто тоа е, ние у ММА го викаме дисреспект. Така е. Дисреспект, Јас сум спрел, сум си јебал матер од вежбање. Не е испоштуван договор. Сум пазел диети. Дани беше 51 и 600 и 500. И од незино кило и пол, 2,5 кила беа разлика. И оваа 5 кила врати, многу беа разлика, разбираш? Дани се бори у таа категорија, он тоа треба да го научи, дека треба да направи 57 кила, да држи 57 кила, па да паѓа на 52. Он е 52 и 200, 52 и 200, паѓа по 22. И не од таа категорија, ама, пази, у аматерскиот е окей, пошто секој сабајле има мерење он. Кога влегуваш вака по овие турнири, кај што има семипро, не знам, он. Не можеш така. Не можеш така. Да, не е strawweight, она. И она влезе, се бореше, направи што направи, ништо не направи, окей, научив една лекција, се вративме дома. Ете, тоа ни беше страшна лекција. Разбираш, да видиш, чекај, сега со мисла дека вака, баш уште една работа, кај жениве многу терсен организми сме. Пред да добие, добила, после тоа. Само една недела се. Држи вода, не држи вода, да. Пета пута пет држи вода. Да. Леле. И што правиме ти, како да се штедуваш себе? Кога е турнирот 18? Пу, треба да добијам тоа. Пример. Да. Кај машки го нема тоа. Леле. Да, да. Марко кине 10 кила, другиот ден враќа 5 кила. Пример. Кај жениве, тие се и вака комплицирани, разбираш? По дефолт. Ова е пута 10, ме разбираш? Леле, и са, тоа се сите тие ние лекции или не знам што ги учиме полека на своја кожа. Ти си слушал, си читал, си правил некои работи. Сега више полека. Еве сега викам идеме на светско, завршил, ја ќе ти дам одмор, пензија 3-4 месеци, да работиме на еден друг план, па може после една година да бараме борби. За да влезеш кај што треба да влезеш. Да, може ли да навлеземе у борбите? На армадата? Пуцај. Прво прашање. Овој Марче ми е новиот омилен фајтер, жи се. Ја ништо не сум го гледал како се бори никогаш. Знам дека беше, нели, со Дани европски двајца да беа. И Стефан кога беше тука, вика, абе, диво дете ово. И толку знам ја. И искача детево, прво реално личи на 17 години. И знаеш, со мене што беа луѓе Уште што се не беби фейс. Викам, овој дете, викам, човек, да, малолетен. Беби фейс, 17, да, семи про е борбата. Да. И искача тој кликовац. Реално личи Маж бе, маж. атлета. 25. 23, мислам. Има, ама 24, ама оформен човек, оформен, Ама мускулатура, маж. коска. Значи, Друго е, бе. тело, Друго е. Атлетик. Па ти е страв, и овој знае се тепа, фак. Овој, како Нејт Диас ми е таков. Да, мој сака да се бори, разбираш, има у него вика. Ама едно срце, има лав. Да. И знаеш кога искача ту се мршти, овие шо глуми детево, викам, абе, луј, не глуми детево, мислам дека него не глуми. Такво е детево, викам, изгледа. Да, да. И така се мршти, се прави, викам, овој не може да глумиш волку, не може, неприродно ќе личи. Викам, не бе, не глуми, викам, ето, ваков е. Плюс на 17 да глумиш. Ајде, видиме, и почнува борбата и на почеток овој малце по инвазивно, овој малце, знаеш, го зашлека, и ја бе, нашиов ќе издржи, викам, мислам дека е куче, не знам зашто, ама ајде бе, ќе направи, знаеш. И тече, бре. Бум, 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 бум. Абе, вика, нашиов ништо не прави. Викам, со директот го, викам, има добар џеб. Остави, викам, добро е, добро е, најднаш крв. Викам, Марче, нема крв, викам. Устата на овој вака. Крв. Парче, парче, да. Викам, гледаш? Еј, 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 па која го удря, бе? Викам, цело време со предна, цело време со предна. Една работа до сега не сум го кажал, ќе биде тука како премиера. На пример, Марче, дента му беше на Зоки Петковски роден ден, тренеров мој. По кикбоксот Да, човек. по кикбокс, значи он ми беше Главниот. тренер, кога бев Копилј на време, вика, не Со белата коса човекот, Да, што не слагаше Човекот внатре, има надвор. 62-3 години, се држи е топ, фул, други бе вода може да му носат. Ден денеска прави спаринг со деца. Да, значи човекот е збор нема. Вако бил таков у Македонија, ако ми најде некој боле, нека го донесе. И дедо му беше роден ден. И вика, ќе правам, вика, стратегија, сега ќе правиме, ќе се борам само рачно ради Зоки. Демек, као поклон да му давам, еве ќе се борам, не се борам у граплинг, не правам шутови му тој, ќе се борам горе. И сите три рунди, така ги направи, како поклон да му даде на овој. Стратегијата ни беше следно, ако го бутне Марко дома да стане горе. Пошто сега, еве ќе кажам уште една работа, добро е за тренери што се денеска по ММА. И Стефан објави добри сториња со одбраната со Да разбера, да разбера што работиме, значи на тренинг приоѓаме ние научно фантастично, ма го знам дека ќе се смее сега некој, пошто ништо не разбираат. Научно фантастично, значи ние го трениравме тоа. Кога треба да го држиш некој доле, трошиш три пати поише енергија, некој треба да станеш. Треба да знаеш како да станеш. Треба да знаеш. И ние викавме вака, овој момент кој те бутне доле, остај го, стани. Остај го, стани, затоа виде втора рунда, трета рунда, човекот Готово. Готово беше. На крај на прва умре. Значи ние тактички, технички го изморивме човекот, за да може овој да го направи тоа што планиравме да го направи. Не отиде у ниеден шут, не да го не разбира. Дали готово? А ја тоа се викам, чекај бе, дека Ивица се викам Знам, граплери. да. И ние го направиме сега. И си вика, бе, што не му влезе ово на не бе, друга беше идејата. Ние си правиме, си штелувам, пази сега. Ти мораш да видиш, да штелуваш, да пробаш нешто негдека на терен. Кај бе? Канцеларија, ова сала е друго. Сала На ли? тренинг е друго. Ние пред 2,5 години го сменивме целиот концепт на тренинг, разбираш? Ми дава резултат? Да. Што правите? Дојде да виш. Ето. Или да гледајте Стефан кај нас на подкаст. Да, Си објасни убаво. Цел, да, Јас сега пола можам, сат. еве Стефан некад пишува, прави им пишува. Ја не пишувам ништо, не правам зашто. На кој да пишува? Не, не, на интернет Да се пишува. објаснува, не бе? Стори кажува ова зашто вака стануваме аголот ногата. А, бе, ако бе убаво е тоа, поуше, агол, јас си кој ги нога. гледав тие. Да, многу и има интересно. таму на пример точно кажува зашто правиме. Например. И има во борбата пресликано и доле имаше точно ова Не, не, тоа точно, тука точно. вака Еве, ние станавме ради оваа техниката овде што се употребува. Правеше Дуле некое видео, викам стај кај што пример Дани мава на тренинг, мава у борба, кај што го правиме, го правиме. Абе, како тренираме, Пошто така се тренираме, правилно. така го правиме. И се тоа го направиме. И таа борба беше поради тоа интересна многу. Затоа не идевме. На Марко? Да, иначе можеше да иде и ону тейкдаун, ону тоа. Не. Три по Да. три беа рундите? Три по три, пошто беа аматерски. Полу. Семи про. И семи про треба судија побрзо да затвори, односно да прекине борбата, за, нели, демидж да нема многу Да, штета. таму е три по три е. Имаше простор на крај на прва, можеше. Али гледај, за разлика од аматерските што се вакво, имаше удари со колено у глава. Има, само лак нема. Штитници на нозе немаше. Нема. Само лакти Нема нема. дебели ракавици, туку има тенки ракавици. Тоа се се профи, само лакти нема. Само лак нема. Разлика И е од три про по е три. лакти И 2 минути помалце и 2 рундата. минути 3 по 3, помалце. 3 по 5, да. Тоа е разлика. Толку лакти. И судијата што е малце порано да реагира. Ама не изреагира. Го заврши он според семи Гледај, проф. правила. Марко имаше на Европското у Белград четири борби во еден ден. Леле. Аман бе. Четири Како борби. бе? Да, да, да. Е што, геј, на ММФ на светско и на европско ниво до 18 години во ММА не му удари у глава. За да кандидираат да влезат у олимписки спорт, да бидат по-софт, да кажам, на некој начин, не му удари у глава. И е топ. На пример, ти имаш дете, вежба са биџиџи, пуни 10 години, Па да. Работиме претходно, са оваа година почнаме да работиме и со деца и биџиџи, кикбокс како групи посебни, односно кој сака може да го донесе детето, понеделник, среда, петок биџиџи, вторник, четврток кикбокс, да прати пакет. И на едно место во Македонија прв пат имаш некој што вежба и биџиџи и кикбокс, чим направи тоа дете 10 години. Ние имаме веќе база некоја. Како не? Јас си го пуштам на некое првенство, не му удари у глава, да се плаши родителот. Биџиџи се удари у тело, е, со нозе, разбираш? Топ. Да, Марко кога се бореше, не му удари у глава. Ама брат, му удари у нога и у тело, пуни се, па, пу, па, па се, он е у категорија 80 и нешто, сфаќаш? И он дента четири борби имаше. И четири борби ги победи. И кога се врати во Македонија, па имаше глупости. Не знам кај, мислам дека е тука, дали го кажував. Абе, зашто тоа знаме не е знамето од Виргина? Абе, ајде сега. Па зашто Човек, што им се замараш пеел толку на ова? Химната, стоел како вакво, тој цел ден се тепа, не знае кај му е главата. Вечерта у 12:30 ја прими медаља, на седмо небо беше, измешани емоции, радост, возбуда, Умор, умор. Се спие, Разбираш? Здробене да се Што им тепало. се замараш на тие Не си правиме коментари? муабет. Не се замарам, више ми помина таа лекција. Така де Не се глупости, замарам. ебате, вие UFC правите. Ти кажам, 99% народ се ко мене. Значи, не се разбираат, почитуваат кога се гледа труд, кога се гледа посветување, кога се... Не знам, бе, човек, ти вика мене, многу криво ми беше нонстоп вака сликите, Даниела искача тоа. Е, бе, тоа. Како му доаѓа на некој да најде нешто да замери, не ми е јасно, човече, мене Ти тоа пази, на нареден евент кој ќе Холивуд правиме, ако филм. го правам ја да не зависам од некој друг, да си имаме ние наша продукција, си ставиш, брат, све у боите на Македонија. Да. Ќе им направам дресови кај што ќе носи македонско знаме, дома да го носи после. Така. Значи тоа од Грузија да го однесе дома, дома кај беше у Македонија. А на гостите не им дава. Разбираш како да биде. Значи ние, дај Боже, еве сега министерството, на пример, изрази желба да и во иднина соработуваме. Тоа е добро. Разбираш? Значи, успешен бил овој проект, че Да, не, не, добро е, сите, пази, позитивни реакции, бев таму сите, браво, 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 прва лига. Пази, на секој му е мера кој ќе победи наш. Тепа Дани, тепа Коки, треба Никола победи, овој Марко победи. На сите ни е мерак, наши луѓе победи, разбираш. Навиваме за нашите. Си ја величиш државата на некој И начин. знаеш што ми се свигаш? Дали сум у право, не знам. Само двајца од твој клуб. Два, пази, ја Од можам да четири ставам Македонци. 10 души. Знам. Сите. Затоа дигам, ми се Ја можам свига. да ставам 10 души, ми вика Така е. колку имаш? Двајца. Брате, дај уште некој. Не бе, неќам. Ама овој има, Луке има 8-1 скор, не знам, Вање, не бе, неќам. Зашто? Ќе вика, да си ги натрпи Сакам све. најдоброто да го направиме и сакам да се представам со моите најдобри борци. И Ама, двајца, знаеш, едно машко, едно женско. Не, не, тие. толку, толку, крајно А маве. кои беа другите македонци, од кај Не искочија? ги знам, ама видов дека не сте вие у корнер, него Тие си се имаа тие што некој ти друг. се пријавувале, што сте Не, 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 морале тие да си се, правите. пази, имаше од Бутел дечко сет кој се такмичеше. Јас Тој го дечко до Ама страјкер тоа- што беше одличен. Да, ја на го крај што му донесов падна овој газ до трета. Димовски од Црна Гора, го знам Е, дечково. Димовски Тој е имаше пола Црногорец. македонец, у ствари тој е македонец, татко и мајка му се од Е, ама- Струга од Охрид, Од таму е живее у цел Црна Гора и у Црна Гора е роден и сега ама сака се бори за Македонија. Јас. Ние бевме таму еден дуксер му дававме, Стефан му Да, го тој на ски, ама црногорско знаме. Да, имаше. да, Кажа и Димовски. после борба. Кажа он човекот ми е мерак у Македонија, Да, вика, имам прва лига. потекло, вика, презимето ми. Гледаш. Андри исто вежбаше кај нас у Куманово, отиде у Белград у Ахилеј вежба сега. И се Да. бореше за Ахилеј, окей, нема проблем. Бил наш, сега у друг тим е. Тоа е, нема проблем, со среќа. Ама тоа е тоа со Армада Со мечмейкингот што го прави. Брат, тоа е поентата. Некој кандидира, Ка да. предложува фајтери и Армада Ја може да прави ставам ревју, осум да борби бидат да се интересни. мои борци и да не сакам. Ја го правев, не сакав. Значи јас Да. го правам логистика да ова да, а другото брат ти ќе си го правиш. Ја тоа им Така реков е. и со викам. Судиите, пази, судиите што ги донесовме, овој Зорич, Александар и другиве, е најбољата судиска екипа на Балкан. Од Загреб ги Стварно, за плативме, судии дојде. како Тие се фен се прави? судат. Е, брат, суда сега на Светко, Зорич ќе беше таму. И ја судеше на Дани полуфиналната борба, мислам, у Тие на Светко. немаат врска со организациите. Имаат, организација го вика и вика, брат, имаме турнир у Скопје, толку и толку. Колку Ама они пари. се независно тело, Независно. не е член, не е Не, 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 дел. он си суди по негови правила. Знаеш што е проблемот, геј? Он се суди по ММА. Јас кога Армада бара суди и, Тогаш, и кога- еве суди. Хрб Дин ти е познатите во UFC, судеа и во Белатор, судат и вамо, судат оној со брадата Така, долга. така, Да, да. така. Они, Си они постои MMA некаква судија. организација на Као суди. Пиер Луиджи Колина што судеше италијанска лига, светско Така, првенство, така. судија фудбалски. И овдека беа најдобрите судии. Сега тука, знаеш, на пример, пријател мој од Црна Гора за првата борба е и добар беше вашиот, победи вашиот, ама не е 3:0, 2:1. Не викам, ја истиот проблем го имав. Кога влегов од BJJ во MMA, ти си навикнат скоро да биде спрема од BJJ правила. Различно. Значи, MMA кога почна Грејси, он прати поише малку, кога почна Грејси, 90% беше BJJ. Ако те донесе доле, готово. Крај те дави. Да, тоа ја научија, знам. Не знаеа да се понашаат. Денеска, ако ме прашаш мене, колку BJJ имаме во MMA, 30%, 35%. Па да. Не е 100%. Не бе, дале. Денеска MMA буквално различна. Што сменивме ние од минатата година? Ја BJJ тренинзи со кимоно више немам. Зашто? Е, браво. Зашто на светско ниво кимоно да го тргнаа на страна, го направија многу, што знам што да ти кажам. Са се борат двајца, овој го вади кимоното, па му го мота околу рака, па се поздравува, седнува доле, во доле работи, мислам, циркус. И ние од лани го тргнавме тоа, се насочивме на оваа, да кажам, работиме све без кимоно, буквално без кимоно. И си го работиме вака, по светски правила, не по светски правила, по светски трендови на развој на MMA. Така. Е, ние Center of Strongest го направиме. Вежбаме BJJ. Ама малку ни тера на MMA. BJJ за MMA. Па да речеме, така. Борење за MMA. Така го прави. Да. И сега тука ние да улета и удар. Дани имаше проблем. Се бори, се бори, се бори, ќе падне у гарда, прави армбар. Динг, динг, два у глава, стани, фрли се таму. Пак ќе прави ова, динг, динг, направи ова. Не можеш така да правиш. Зашто? Други се правилата. Така е. И сега не земеше процес да го тргне ова, за да земе ова, да види дека не иде. Да, да, навики се бе, како не? Што е окей, што е окей. И си се, значи, буквално е денеска, не е како порано, ќе вежбам малку бокс, малку борење, малку ова и ќе идам. Не, не. Треба бокс за MMA. И боксош, ама може и нога да ти Не, брат, мора да вежбаш MMA, посебна структура. Така е. Па овој Марко Ја ќе правиме кикбокс за MMA. Нема тоа. Ја ќе правиме рака само за MMA. Е, што има рака, секогаш имаме шут и клинч. Нема и лакти. Имаме рака и нога, имаме све. Нема само тоа и тоа. Ме разбираш? Така е, така е. Значи, тоа се развива во една насока кај што се развива светов. Пратиме. Еве, голема, огромна благодарност имам за Немања Милошевиќ од Србија, од ЦДС, Цар Душан Силни. Он е на Ракич. Дечково дојде, да, Стево контактирал со него, му пишав ја, човекот респект ми се респектира, вика, браво, еве, читам за вас, за Македонија, за тебе, многу добри коментари, викам, да дојдеш, нема проблем, дојди. Колку пари, колку ќе даш? Абе, не можам колку ќе дам. Дојде човекот, па дојде уште еднаш, па ние сме биле 100 пати таму. Она да ја смените салата како што јас мислам дека е начинот со загревањето, Стефан што збори. Буквално све што сме смениле, сме смениле. Што раскажуваше Стефан прошлиот пат? Начин на загревање, начин на А, со тренинзите, со што не правиме? Методологијата. Што не правиме задниве 2,5 години? Не трчаме. Немам Да, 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 за тренинг методологија, да. Немам скали, немам вреќа, немам такви работи. Зашто? Може да ти кажам. Значи, работиме нешто друго, друг концепт. Се користи времето, ние користиме научни методологии, Constrict Ladder Approach, може ви зборел Стевче, цела, differential learning, па тоа се прави ваму, па MMA како MMA, нема книги за MMA. Па сега ми дал Немања книга, ја читам 350 страни, таа е за баскет, за бейсбол, за рагби. Па ја викам, а, вака е MMA, па вадам, па ставам. Па правиме 300 нови работи и се развиваме, разбираш? Еве, идеме, правиме и ова не така. Са ми е лесно. А Стефан се навлезе како мене, стана и он фрик. Затковски и он полека иде ваму. И овие други, и сега како екипа многу лесно е, брат. Па сте тројца, четворица, изи. Многу е лесно. Што ти спласна, што ти олесна на душата през, како рече, заврши Дани и ми олесна. Пред тоа да се врати. Шо? Што ти се случува у глава, керка ти кој излага да се тепа? Ќе го кажам ова и ќе испојам со тоа. Геј, пред да почне. Требаше да правиме Армада у септември и 13 години немаме вправи светско првенство у ноември. Таман 2 месеца, супер, 3 месеца. Аха. Јас ставам, првиот датум беше 26, 7, не знам, септември, Армада у Скопје. Само што ја договараме, да дојде дома, за 2 дена ММФ објавува, 27 до 03 светско првенство. У ист ден. Сега викам да правам ова или ова, леле, се мислиме светско е сега, спремна е Дани, што да правиме? Абе, дадо, вака да правиме, вика, ништо не можам, ај вика, да заменам Скопје Бор, првин Скопје па Бор да правиме. Ова 14. Па 2 недели. Пази, никој будала не прави борба на 2 недели пред светско. Ние лани, знаеш дека бевме на ADCC у неделата, се бореше Дани на ADCC у неделата, пред него отидовме на светско. Да, ненормална работа. Нема ни една спортска книга што ќе ти рече браво. Тоа е против сите вакво, разбираш? Ама, затоа и беше трето место. Ризик што па може да се исплати. И сега гледај, и што правиме? И сега го направивме вака. И викам на Дани, правиме стратегија. Никако размена. Може ќе те удри, може и ти ќе удриш, ќе ја пукнеш раката. Тие се ракавици со отворен палец. Ќе мавнеш, отиде палец. За две недели имаш светско. Ќе се оштетиш. И затоа влезо на ладна шприцер полека, чека, чека. Таа запнуваше, поише првата рунда и така ни беше. Да видиме ај што знаеш, што ќе направиш. Ма да не доживеа втора рунда, разбираш. И мене ми беше да не направиме повреда. И во моментот кога направи армбар, кога видов како ја фати, знам дека ќе заврши тука. Кото двете ги фати раце, не една, две. Ја ми прати еден пријател снимка од другиот агол, раката вака отиде, разбираш. Чути Зорич што прекина. И тоа Зорич, ја на Дани сум ми рекол, немој да пушташ, додека судијата не те грабне за раката, те трга. Да, да. Тоа она тропнала, викнала, она, не, не, додека овој не каже не. И она фати, буквално иде ја крши раката. Иде, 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 и овој прекина. Дури ако видиш снимката, он тегне за да ја тргне раката, пошто не пушта, се фатила. И тоа што кога заврши, викам, уф, едно помина, ај се зова друго се смеа. Повреди има, нема, добро. Значи, нема. Тебе ти олесна од аспект на се заштедивме колку што може за светското. Да, максимум го направивме у прво. Така. Што е многу страшно добро и квалитетно, затоа што сега на второ може да се покажеме 100%. Јасно. Втора работа, кога заврши ова, сега ние се префрламе. Замисли, се спремаш ти за една борба која што е семипро, кај што има колено главона, ама за две недели имаш друго, кај што нема. Абе, светсково е без глава? Колено глава нема, подебели ракавици и штитници на нозете. Така. Ова е позаебано. Замисли да ти се лизне таму колено глава у финале. Од дисквалификација, готово. Разбираш? И са ние А, мислиш ти да му дадеш на некој колено? Дај од навика, вежбаш три месеци исто. Ау, ау. У Армада сме. Сега, знаеш што викаме? А, у Армада сме. Ние викаме заврши Армада, е, више ова не важи, ај сега две недели да вежбаме ова. Ама ајде навики. Кога две недели? Чекај малку. И сега ние у наредниве пет-шест дена ги тоа сте собираме другиве. Ова е од Мексико, има рака, кикбоксерка е, од Азербејџан ваква, ова е од Украина, светски првак беше. Ова ја сега победи на светско првенство по 18, сега наполнува 18. И сега немаш време да ги направиш. И ние пак идеме само кон оштетени. Зашто не може да се спремиме за Нема тактика. Ова, затоа што е тоа. И сега добро е, вчера излезе ранг листа и има секогаш предикшн групите и според, пошто Дани е трета у свет са на светска ранг листа, Дани е во групата seed one, значи прва, како фаворит за прв носител. Да. На групата. Seed 2 е Хородивска, што се бореше на европското со нејзе, и Скуба е трета. Е сега, пошто беа у категорија 10, имаше три што ги тргна. Зашто ги тргна? Не можеш ти да пријавиш од држава некоја, ако нема барем плав појас у биџиџи. Аха. Затоа што ќе ја пуштиш ти унатре тиква и направат беља. Може беља. А да не биде АММФ да го јаде стапот, затоа што ти си пуштил некој лај, кој што кај нас го прават. Па да настане повреда, да ми иде рейтингот надоле, они си пазат, вика, барем треба да имаш основни критериуми за светско првенство. И сега тие три ги одбија, имаше од не знам од каде, ги тргна, Ангола, Мангола, тргна. И тие биле некои прваци таму, ама не издоволува нити критериуми. Остануваат седум. Па се непарен број, еден иде у втора кола. По автоматизам. И сега Дани има не късмет, пошто си го заслужила. Да си е највисоко рангиран, иде у второ коло. Аха, првото и што е добро. Што е полуфинале. Па ние можеме да ги гледаме, да. Можеме да го гледаме четвртфиналето како ќе се борат, па да спремиме до утре нешто од нешто. Па да се бориме. Е, па, тоа е една добра работа. И сега све е некако, ти викам, вака, зипувано, компресирано, за да може да направиме нешто. А тебе што те интересираше? Е, сега, пред борбата. Е, сега, треба да излезе пред борбата, ве, вака, извини. Кирка ти. Ја ја гледам, Марко е прв, Дани пета борба. Поред. И си ги пратам да знам кој која ми се бори. И сега чекам, Дани ми се потат рацете, викам, леле, луѓе, наредна, викам, после пичко матер, тоа, она, како, викам, или ќе задови, или армбар, викам. И армбар бидна, нели? И сега ја искача, ајде, сега кога ќе тој момент да друг, сега пак ве гледам, вие се појавувате. Па тој досадниот кој викаше само на сито таму. Да, мора, да, да. Добро, прави. Прави, ајде. Едо вика, види го бе човек, ни Ивица не го пушта, го организирам настанот. Не, не, викам, добро. Значи, по стандардни прописи, Еј, викам. Сакам да си поштувам закон. Ако кажам дека не може, не може. А ви има еден само ќе броеш. Ми избрка од таа страна, не ми избрка, ми кажа, јас су ти во таа страна. Како е протокол така? Браво! Да, да, ја викам браво. Викам добро, значи функционира. Ма, брат, мора од тебе да почне да го почитуваш, па другиот да гледа. Ако ти не почитуваш, што ќе биде? И ја тебе те викам, леле, викам Ивица, што му се деша, кој знае што. Не, хаос е у глава, пази, не е симпатично, гледај, не е симпатично. Ја имам пријатели, плачеле дома. Кукале. Те Викам, ми се тресат раце, се потам, станувам у веце три пати пред да почне. Тоа е нормална работа. Е, сега ние кај нас, фамилијарно дома да кажам, еве и ја и жена ми, кога коментираме, мада жена ми не може, не може, пази, пред секој турнир има притисокот до плафоните. Кој знае што. Што не можеш, ти си мајка си, разбираш. Ние дома кога не викаме, еј, вака, ние коментираме, абе, армбар ти направи, не викаме, ту те мавну глава, ти ја скина раката, бе, требаше се скиваш, да направиш нешто, разбираш. Вие технички гледате. Технички го гледам. И сега кога го гледаш ти технички на тој момент, малку е по-софт оној муабет кога го правиш. Кога излага, не е симпатично, па. Се фокусираш многу на техниката. Бачка ја фати она на круцификс, бам, бам, на пола метро од мене. Јас знам дека борбата ќе изгуби. Знам дека ќе изгуби. Ти вака не можеш да влезеш внатре. Така? А не се фрла пешкир. Не, па Бог те чува. А дете ти е, леле. Сфаќаш, и се тие се работи. Како бе не ти се одма фрлам? И добри, ама не, па не иде, после ќе ти најде она. Ти каже, остај. Како не може тренер да и биде тогаш, како така? Разбираш? Нема што, си испотен. Ја, па јас се потам, гледам, искача човече, ја непријатно, викам, ла. Не е згодно, ама тоа е тоа, баш кај е женско, па за да е машко, ќе речеш, машко си степа. Да, да. Женско, да. Разбираш? Абе и женско, абе ти ја пред тоа, ја Гого не ја гледав борбата. Не може, не може. Викам не ја гледам, ќе станам, ќе видам резултат, изгуби, ми е гајле, викам не гледам, не може. Уште немам гледано до ден. Се доаѓа овакво, ја гледам Дани, леле, викам нема кај да бегаш сега. Не, не, незгодно. Незгодно е, незгодно е. Леле, вака почнува рацете, тоа искача, па тие 2 сата тоа го лепи, леле, викам, Жена ми сега прв пат го гледаше уживо. Прв пат дома беше, не до сала, прв пат го гледаше уживо. Ја не би дошол. Не гледа уживо. Она гаси телефонот, ако може да спие, ќе си легне. Ако победи, кажи ми. И звони телефонот, што направи? Да, и после пушта телевизија. Да, што сакаш, 100 пати ќе ја гледам после. Тој момент не може да го издржи. Е, тоа е тој стрес напор. Како нема, одвратно е човек. И сега како влага у борбата, викам, ајде да видиме, а викам, ја ништо не знам. Пази, Стефан не е татко, тренер е. Се нервира, за Марко исто. У несвест паѓа, разбираш? У несвест паѓа. Абе, ко разбирам. Стресот, тренер, вакво е друга енергија, како да ти објаснам. Како не е, бе? И зависи пак, пази, зависи како живееш ти, како ќе се внесеш. Ние сме секој ден у сала. Еве, сега ќе кажам за гледачиве. Еден тренинг правиме сабајле, два тренинга правиме навечер. Значи, Дани и Марко има три тренинга дневно. Разбираш? Значи, они за 6 дена 20 тренинга прават, 18 тренинга прават. Се ти не можеш да немаш успех. Ја идам три пати на ММА, 12 пати месечно, сакам успех. Не можеш. Е, како да не? Ја идам, ама овој тренерот е многу јак. Три пати у ден. Ти дури идеш три пати неделно. Е, тие се тие работи што секој родител ги чувствува, ги прави, ја ги имам пута два. Пази, кога се радувам пута два, се радувам ко татко и ко тренер, ама кога го јадеш стапот, го јадеш два пати поише. Е, па. Мене ми е многу јако што ја Даниела која ја гледам, она делува ко мува да не ја лази, човек. Не, на последнава беше кул. Да. Она е тоа ко just another day in the office. Дома, така делува. Прв ММА настан. Слушај, страшен терет, ево што го кажуваш. И најголемата ѕвезда македонска е она ММА. Ни еден машко не е како нејзе. Сите те чекаат. Што ќе направиш ти? Стварно. Ако ќе влезеш унатре, ќе направи тој штрак, нема назад. Двајца се, нема назад. Тоа е ба. Не е колективен спорт. Ни татко, ни мајка, ни Господ не те спасува. Даниела на толку многу до сега титули, настапи, прв пат настапува на илјадници. Дома, дома, да, да. 4000 сигурно имаш, 4000. Имаш. Така, 100%. Оние глупите ќошеви не беа само пуни, иначе. Да, бе, ја правев муабет, ја не знаев, на пример, ќе викнав комитиве Loyal Fans, Александар Мишев ми е бивши ученик, ја не знаев дека им е воѓа на групата. Аха. Максо е на City Boys, Бојан на Family Aerodrome. Ги седнав заедно сите. Слушај, вие може ќе се тепате по утакмици, ама дај сега седнеме, а треба за Македонија. За Македонија ова сега заедно. Им давав карти на луѓето. И беа они, а? Дојдоа на Вива и они направи исто атмосфера. Зашто? Са имаме една цел. Од утре надека со политичари не можеш да ги седнеш на маса. Чекај, стварно ги седна? Да, бе, да си седна. Аме се наши ученици. Александар вежбал кај мене, Максо вежбал кај мене. Бојан вежбал кај Бојан, кај тренеров мој, разбираш, значи сите си имаме. И они најнормално, нормално. Си имаме респект ние, си кажеме, слушај, дајте да направиме. Ја пак ги седнав карши, карши, карши. Да не биде некој дете будало со некој друго. Ако бе, да се кул атмосфера. Али пази, наш ни е таргет сега да навивам за држава, да навиваме за фајтери, наши. Вие сте македонци, вие сте. Тоа е работата, не треба да викам, слушај, немој да направиме некоја глупост да ни се смее цел свет. Да рече, види Македонија, па навивачки групи, па ги шубол. Разбираш? Човек, браво, што ти текнало за тоа, бе. Да, да, има многу мал милион работи што, еве, денеска може нема да ги кажеме, што се дешава, на пример, што се деши една смешна работа, ќе ви кажам сега. Го носи дадо камионот. Камионот шлепер еден огромен со кафе. Па ќе го паркираме. И вика, кај Јане Сатански, вика, натре имам пет билборди, да ги разнесеме по Скопје, да ги залепиме, овие 15 дена нека идат. Добро. Договараме со еден градоначалник, со друг, со трет, да ги ставиме по општиниве, не дека по местава. Му ставив на Дејан во аеродром, кај да ставиме, у Бисер ваму, дечкото супер, вика, нема проблем, направи, нема проблем, ќе направиме, ставиме. И му викам на Дадо, брат, абе, камионов е, викам, кај Јане Сатански, добро. Абе, тој е пун железо внатре. Да, бе. А тука се, викам, овие ромиве, знам за железо. Брат, тоа церада е, ќе влезе, со ноќ ќе го исече. Ако го видат, брат, нике, 2,5 тона е тежи тоа. Нова година ќе им се деси. Леле, гледам и овој му се запали. Какви ствари му се запали жичките, вика, леле, брате, немој тоа да се деси. Барам сега обезбедување, никој неќе. Барам некој да спие во камион 10 дена, на вечер да му дам пари, неќе. Барам никој да иде патрола, не може да постигнат. Барам што да правам. Најдов каде, најдов плац каде, у Кучевишка бара, онаму, не знам, Богу и за трегер. Добро. Кој да го вози? Е било со де, мора со де, такограф, картица, некоја, не знам. Ајде, човек да, човек да не. Најдов еден, му дав 2000 денари, го запали камионот, го однесе таму. Да не набра. Па после други, после Као на побезбедно два дена пред да почне го враќавме назад. Пренежа нам човек. Да отишол на пат. Па Горан Шулц, што ми од Моторџиеве, имам еден дечко. Какви глупости, че. През, вика, ја имам, вика, Д категорија. Имаш ли картици? Имам сите категории. Ама ај со него. Идеме таму, го врти камионов, брат. Оп, се намали, викам, ај, ќе се преврти, човече. Го врти е напред, назад, напред. У Скопје, па не можеш низ населба, мораш од надвор, пошто е голем тој. Мора на обиколница. Два го донесов онаму, 5 сати изгубив. Една глупост која што пола ден ми отиде, да го вратиме камионов назад, да може да го правиме. А нема врска ни со ММА, со ништо нема врска. Ова е Ќе нема ММА без камионот. Нема, тие работи се многу битни да ги направиш на време, да го донесеш тоа. Ама ако го оставевме ние таму. Па човек, ти немаш спиено со недели. А како? Ја ти Така кажувам, ми задниот звучи ти месец за дена, вакви пази, детали, ако треба се секираш. На пример, Армада го правеле у Србија. И претпоставам дека у Србија си имал пријатели. Дај бе, тоа, дај за ова, ти оди ваму, ти. И дома. Доаѓа у Македонија, на пример, и са, ајде направиме ова. Чека да прашам. Еј, ама немаш некој. Абе, не е така тука тоа. Ајде направиме вака. Не е ни ова вака, мора вака. Да направиме некој да тркне до Солун да ги земе овие. Бе, брат, Солун е 300 километри. Ја за керка ми прашував да ја земе од аеродром навака, 180 евра ми бара. За натака и за навака. Луѓето, тоа е тоа. Не можеш да најдеш некој така. И тоа им беше на нив еден момент кој што они го немале до сега, Не го дека кога си надвор, не е така. И целиот товар наме, дај ова, дај ова, дај ова, дај ова, дај ова. Значи, побудерев за некои работи. Види, сепак, прв пат се прави. Сепак, Знам, ова е првиот пат. Ја имам едно школа, знаеш како? Пу, факултет сум завршил. Два. Ти од внатрешно сигурно си знаеш повеќе места што вториот пат ќе бидат подобри, Да, третиот пат подобри. Дефинитивно. Ја ти кажувам, од надвор, нула замерк, не знам што подобро може да направите. Не, не, толку Не беше. знам што подобро. Уште сферата од Лас Вегас да се Може да донесе. Може да донесеме поише македонски фајтери. Да биде пона македонски остроено, мислам, државно, од кафезо, од мафезо, од она. Се надевам, се надевам е, вајда у иднина, ќе имаме македонски спонзори, немавме ние македонски спонзор. Чекај бе, немаше Ау, стварно? водиве некој. Па нема, тие беа негови од Србија, што нешто дале ситно и тоа е тоа. Ама добро, може да сте немале и доволно време сега да. Не, нас не беше да спонзор идеш по министерството, кампањи. идевме поише на, али треба во иднина да има некоја кладилница, некоја банка, некоја штедилница, не знам. Ама сега го знаеш нашено, сега видоа колку е јако. Знам, знам. Најави го до година да видиш како ќе се залепат. Ние беа у публика, викнав луѓе што се директори одредени фирми да видат, они сите браво, супер, топ, топ, топ. Е, сега За нареден, нареден пат. Ова бе беше генерална проба и за народ и за Еве све. со една кладилница правиме муабет, нареден евент да направиме у казино, да направиме ММА евент, кај што ќе се покрие топ, ќе викнеме борци, ќе го направиме врв да биде. Што било порано во Америка? Како што во Америка, да, во Америка И така. сега ти врти главата вака малце врти, во врти помалце, да, знам сега кај да се направиме. Како во ивент органайзинг Пошто сфера да наредно влезеш. Поголемо од Армада, тука е Жаре знае е ФНЦ. Е, за тоа Наредно. ќе те прашам следно. Значи наредно е ФНЦ. Како они толку големи стана и толку добри се они? И што треба за Прва, кај нас? И многу јака работа, многу јака работа, имаат страшно добар спонзор. Од Америка мислам дека е. Кој им е спонзор? Па мислам Боб некој така, не знам, ја не сум На прашал. Дејна Уајт братучед. Некој Анкл Сем? Некој Анкл Сем што На тоа го Дејна некој спонзорира, го братучед. прави, Silent Господ здравје да му прави, бута да му пари. даде. Баш. И стварно овие идат и примат премија. 25.000, 50, 15, Еј, 10. ќе извини, ќе заборавив за тоа. Fight, овој, Performance of the Night, дали доби Дани со армбарот? Не. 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 Кој доби бе, човек? Му даде, мислам дека А, оној Никола, Никола, што го заврши. Префрли позади. О, Да, така нешто. Ама на оваа беше нај, на Дани беше Не, ова нај беше онака submission flashy. of the night, разбираш. Најфлеши беше, највуп. И скокна како нинџа, На двете Дани. раце. Како Mighty Mouse што го заврши ова. Е, браво. Ускок. Тоа Оној беше Рейбор. ускок, ускок додека падна доле, две техники направи. Човек двете раце ги фати. Стварно, а премии кај нас нешто парични? Е, па тоа Гледај шеф урава. Зашо Диме се смеевме, се чувме, извини, вика, брат, вика, многу смешно, вика, да ги видиш, и он, свака част. Колку што треба, до и му реков, брат, браво. Не, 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 ми се јави он. Како што треба, така, ни помалку, ни повеќе. Бе, тој си збори, се повлека, најавуваш крај. Браво, викам, одлично, совршен. И вика, брат, многу смешно, вика, пред тоа ќе си ги искршат носевите, после, вика, си чекаат, вика, вака за премии да си земат. Да, да. И вика, имало и Он не го премии, видел тоа, браво. ме еве са пример Димитар беше топ. Многу фер беше, он не седнеме со него на муабет. Викам колку пари, како пари, вика брат, слушај. Пошто ви е прв пат, пошто ви е прв пат, ако мислиш дека не треба, не ми дај пари. И него му е прв пат, јеби Не га. бе, брат, викам, не, викам таман работа. Ние само дававме хонорар, да не биде без пари. Човекот дојде, го направи супер и мислам Ма, дека си одлично. направи и он добро за себе, своето CV моgu да го набилда, и ја верувам нареден пат кој ќе правам, кога ќе викнам Димитар, ќе викнам. Зашто? Нормално. Па знае више. Запознае. Веќе и он знае колку е са. Ама, Разбираш? нема потреба да се Значи веќе објаснуваш. имаме еден, имаме друг, значи правиш некоја екипа Имаш околу македонски тебе. презентер, Ето така. Брус Бафер. Диме беше Брус Бафер. Уствари гледаше но и Значи, српскиот. Да, и он ми се јави другиот ден, ле, ле, брат, сите ми се јавуваат, ми викаат, ова на стварно многу беше интересно. Сега му И сега викам, со премиите кај нас? викам со парични? сеньори направи некоја колаборација, човек. Да. Секој настан викам радиш со сакоко на Брус Бафер. И викам ставај си ги дома у колекција, утре ги продаваме. Отидов дома, вика, си пуштив да го гледам уживо, вика, брат, Лас Вегас до 2 сат сум го. Але ми. Да, и мене ми вика, многу добро изгледало на телевизија, бе. Ти кажам бе, Лас Вегас личи човек. Бе, брат, викам на бимот идеше преносот и сега камерманот која ми смета мене доле или ќе се овакво ќе се борат. Оп, А си ти дига кај глава. седеше? Кај што седевме на кикбокс. Истото таму? Слушај, Како тоа, како терасичката? Испробана работа, бе. Кафе за уживо, имаше огромен екран, а публиката имаше Стај му вода. горе четири. Не, не имам, имам. Има, има. А горе имаше четири онакви, како на Да, бе, у горе, Америка, како. де, како Да бе, ко бам, бам, NBA бам. што се Е, оние. и са, таму Да, гледам, да, ваму, да, ваму. ле, И имаше ле. таму, кај што искачаа борците, исто огромен, исто тоа го гледаш. И се ја у кафезот ќе нема овако, и само се свртам таму, ќе видам ќе се сменат. Оп, у кафезот ми се гледа, си Па се вртам, направено, си да, гледам. да. Не, не, убаво беше. Предобро, живо е, лудница. Тоа беше направено баш И за парични награди? Е, браво, премии. Не Fight of the Night, ова, не она, можам дали да кажам колку пари кој Не што мора, земал, колку не али е битно. се Не, не, дали имаше? само дали имаше. Имаше, се зема нешто ситно, не се тие, за да речам парична. Нема никој. врска, како Али, така? мен ако ме прашаш, секој што се бори треба да зема барем минимум, не знам, илјадарка, пример. Добро. Правиме за евра, правиме ова. Јасно. Сепак е тој оној главна улога кој што се крши, се тепа. Све ова друго ние камиони што сме носеле, брза Џабе е без помош, нив. пожарна, не е битно ако овој го нема. Гладиаторите ако ги немаш. Значи тоа е најбитната работа. Некој треба да земе поише, некој помалку. Performance on the night треба да има, да, треба да има. Ја сега да им дам на мојве некој чек плюс екстра, ама испаднаа нека математики у минус отидов, па морав да доплатам од џеп некои работи за да ги покријам, затоа не им ни дав, иначе требаше и планирав да им дам 1000 на Марко, 1000 на Дани како чекови, посебно Стронг Шоу да им дам. За да видат другиве дека има спорт, да се такмичат, овие успеа и има некој динар има, разбираш, да може да прави кариера. Да, движи више работа, а не Да, да отиде натака, не е разбираш, да не копорано. види, еј, шо прави, се тепаат, брат, ништо не ви. Пошто реално гледано сега ние идеме на светско, 650 евра е котизација да се бори Дани. Да, 350 евра е за мене, тренер да пријавиш. 350 за Стефан. Значи тоа се 1350, 1400 евра до старт. 2000 нешто евра на фати хотелот. И тоа има доручек, само мислам другото треба да си го платиме. Има Авиони, авионите, чуда. картите. Има, да. Значи тоа се пари што треба да ги покриеме ние, разбираш? И тоа е малку шоклива работа. И сега добро е у наредно да имаме ние спонзори. На пример, еве го чекам сега да дојде у Македонија газдата на Applied. Томас треба да дојде, овие се негови. А, Он Applied Nutrition. Да биде спонзор у средина, у кафез, наместо да ставам Монстер, пошто со Монстер се тегнеме една година, ништо не направивме. А, Applied. А, Е, Nutrition. Да го ставиме Applied лименката како што е Монстер у вакво, Да. да го направиме кафезот. Браво. да го брендираме, нека биде на Аплајт, ти текнува, да направиме нешто. Па едно казино, друго казино. Јас знам дека луѓе во са казино ме гледаат наопаку, ама една работа мора да сфатат. И у Министерството за спорт има пари кои што се зимаат од кладилниците. Односно, тие што плаќаат данок на годишно ниво толку и толку, Така е. тие пари влегуваат во спортот. Па нели и лотарија беше така? Па со Од лотарија исто. лотарија исто. Паметната работа у тоа е што барем се враќаат у некоја здрава работа, разбираш. Е сега, зашто ваму да земам ја од овие, ама нема да бидам со овие? Еве, Моцарт беа фер, на пример, две години ја спонзорираа Дани. Така е. Факт е дека беа дечките, сега беше, мислам, заменик директор, све у позитива. Све у позитива, каже, со Ивана беа заедно, викаат, значи, супер евент, браво, да не се сликаат таму, значи, направено топ. Пази, ние збориме за македонски услови, за балкански услови, врвот. И сега ти, идеме ние тука, Моцарт ни дава пари, идеме у Србија, Моцарт трча по на Србија, ни прави интервју, од македонски медиуми лани никој. Па кукав, плачев по интернет малку, па малку направиме, се направиме една екипа, праќаме сегдека, е, сега е више друго. Сега ве знаат. Сега веќе се знае, имаат и сакаат да споделат нешто, сакаат да направат нешто. Нешто позитивно да се направи. И друго е ќе остварат контакт со вас, знаеш, еј, Па нема. овие добри дечки, ја ќе ги спомнам. Ма, брат, ние сега си имаме Така федерација, функционира. си имаме сајт, на сајтот ставаме информација, таа е верифицирана информација, не е од мене. Си е направено како што треба, сега на сајтот ќе си го ставиме решението, ќе си ставиме клубовите. Све си има јавно. Да. Јавно, еве го тука и тоа е. Све си објавен. Ова не е нешто сега што можете на морате само еднаш годишно да го правите. Е, Не, да, не, тоа. не мораш, ти Така. можеш да правиш 100 пати ако сакаш. Еј, јас сакам да направиме македонска промоција една, да има еднаш годишно, и еднаш да донесеме странска. Имаме Странска микс. значи Е, како Армада, како ФНЦ, како овие, разбираш? За да А, влегуваме. домашна, сакаш домашна истова? организација како Домашна вие. се мислам ние, како федерација, како Стронгест, како не знам кој. Аха. Да направите ваков настан, ама да не е Армада. Да не Тоа Армада. сакаш да Да, кажеш. и еден да биде Армада или да биде ФНЦ или да биде Така, Една така. странска и една домашна. Еве са Марко го носам, Тоа ти се на пример, некои амбиции, сакаш да кажеш. Марко го Малце носам два пати годиш. у Австрија у октомври го носиме на, у ноември на турнир. Мислам XCC некој турнир има таму. Да, веќе почнуваат да те викаат, идеш, те гледаат, ваму таму, разбираш. Сега ќе отидам на Он е пример, проспект сега у Европа. Да, на светско 17 годишен на проспект. светско сега. првенство но. идеме, сите претседатели од сите земји се тука. Претседателот на Америка, претседател. Да седиш, Така е. пиеш кафе со него. Па тој со Дейна Уајт све гледа. Да, кажува во Америка како е, кажува во Бразил како е, кажува и разбираш, значи тука се Делите разменуваш искуства. искуства, крадеш Овие идеи. нашиве што се од Балкан, ние сме таму како браќа, да, му ти текнува. Да. Да. Кај си, брате, одма се знае. Србија, Хрватска, Црна Гора, ние сме наши, разбираш, нема тука. И плюс тие три се многу сериозни. Банда добро сме, разбираш, и сите, ама си имаме респект. Плафон. Абе, зашто си ја знаете проблематиката колку е заебана и дека не е Ние се туку така. такмичиме некои 15-20 години у Биџиџи, ги имам сите ми се тие пријатели, кога ќе седам, ќе дигнам телефоне, друга работа. Да. Не мора да му кажувам што и како. Али си функционираме топ. Со работа имаш, на пример, имаме у судии луѓе, у организација, она бе, брат, ова како иде, ваму не ги разбравме, ќе ти помогне, ќе ти каже. Разбираш? Браво. Колку многу Доаѓаат детали Србиве си. и дај, брат, да нимат опрема, ова и Србите, да ова, дај ова, дај ова. Значи, тука сме. И сега ФНЦ да му го доловиме само колку е голем. 9.99, pay per view. Да си да платиш да гледаш? А? Јас си платив се последното. И јас си го платив последното. Некоја нивна платформа? Да. И другар кај мене дома, викам, слушај, има UFC Бразил, тоа е у културно време, не беше Бразил, кој беше Франција, Париз. Франција. Ја го гледав во исто време двете ги гледав. Исто, исто, исто. Таблети и телевизори. И, леле, кога е пауза на UFC го фрлавме таблетот на телевизор, па проверувам и викам почна UFC, остави го на таблет и паралелно гледавме. И викам, слушај, и ми вика, брат, абе, ФНЦ има овој Бакочевиќ ќе се тепа. Викам, да, влезе, викам, као late replay, а им само објаснувам, ги пратев малце. И викам, слушај, има pay per view. Ако се фер да е десетче, им плаќаме, викам, максимална поддршка, викам, добиваат. Да. Чекај да отворам, отвора. 9.99. Плати го, викам, да се живи здрави, Абе, да. браво, алал им. Абе, јас сум на UFC претплатен две години си плаќам. 300 и нешто, 400 долари годишно. Да, бе, да. Да, на Fight Night. На, да, не, бе, за UFC апликацијата. ESPN Plus, да, пи ја имав. Не бе апликацијата. Да, бе, знам, Живо знам. ги гледам сите. Пази, не ги гледам јас сега. Ама кој арена тепал, ти е што се? тепал. А, ти ги гледаш Ги анализите. гледам нови, има статисти, вадат, не знам, Да, борби да, стари. имаше. И, на пример, сега тоа го гледам, ја не го гледам, гледам како го фатил, аха, тој, а вака Еве ти направи. техниките. Без грип фатил, тоа фатил. Да, вие Значи, учите гледаме друго тоа. нешто, не гледаме тоа, па ќе Ја седнеме. гледам up and comer и тој што Да, го и ти провалувам викаш дека е нокаут, прости. разбира, ля, ля, брат, ние не го Не, гледаме. Или Стефан ја го имам некој студира што тоа. најдам мој и го им го кажам, овој ќе биде следен, ќе го пробијам после, ти текно. И сега ние гледаме на светски ниво што се дешава, го пратиме тоа, го гледаме. ФНЦ што кажа, ние бевме у Београд, вика мај Дани, Чекај, бе, бевте она со Бојковиќ, Да. Јаничич. Таа уживо ја гледавте? Да, слушај се, бевме ја, жена ми и Дани. Ај викаме ќе, а ме бараат овакво. Крени си да. Крени, крени. Ќе си сечеме. Е, brother. Е, I'm live in one podcast. Yeah. Yeah. Can I call you in In half an hour. Middle East? Thank you very much, brother. I'm gonna call you in 2 hours. No, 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 I'm alone. I'm alone. Thank you, I'm gonna, bye bye. Не, па живе. Е, ако стои го, нека стои. Е, сега гледам Срби не пренесуваат. Кај застанав сега? А, и отидовме таму. Ја, жена ми и Дани. 40, 50 евра карта. Е, колку беше карта стварно? 40, 50 евра. 150 евра платив за тројцата карти да влеземе. Тоа бев седнат, знаеш каде? У Белградска. Ја додека да земам, ај денес, а утре, ај денес, ај нема место. Како најде карти? Онлайн. Онлайн си отиде? Ама на страна. Ова е FNC ивент. FNC ивент во Белград што беше најголем. 40 евра ти е карта. Тоа што било 400 денари кај нас. Ја бев... Хај борба имаше Јаничич Бојковиќ. Ама тоа што е 7 евра кај нас, 400 денари, билет е 40 евра. Да, и тоа 40 евра е nosebleed. Е, морам да ти покажам една слика, морам да ја побарам да видиш за што ти зборам. Значи, тоа е левелот. ФНЦ, балканско. Еве како беше ФНЦ, да ти падне у несвест. UFC на Балканот нема разлика да приметиш. Copy, да. Paste. 20.000 луѓе имаш. 20.000, да. Е, се гледа на тоа. Ако не го изгасам, да, да го кликнав. Дај, да, ја ќе го, еве, ако може да се види. 20.000 луѓе имаше внатре. 20.000, знаеш што беше? Лудница. Чуди, 100 пати ја гледав борба на 20.000 беше. Бојковиќ и Јаничич беше као Хабиб Конор, да, за крвеност. Е. И коментаторите кога почнуваше борбата вика: "Ја, луѓе, не могу веруват, ово се дешава." И паника ги фаќаше коментаторите. 20.000 луѓе имаше. Башка pay-per-view што вика он 10 евра. Многу пари. Само од публика рачунавме по карта околу 750.000 евра, мислам. Да, да, рекорд направиле некој. Значи, и ние дур немаме сала со 20.000 вакво нешто, да, не замислено. Ние најголемата сала не е 5.000. Да. Треба на стадион да го правиш ова. Да, да. А стадион е пипа, може да заврне, може. Не е тука. Многу е заебано ивент на стадион. Ти замисли да го направиш, еве у Црна Гора правеа сега. Е, Бики. Значи, ФНЦ не можеме кај нас. Не можеш да ги викнеш нив. ФНЦ може, ќе си биде у Јане, нема да биде карта како сега 400 денари, ќе биде, не знам, 4000 и тоа е тоа. Ама пази, дали они би се согласиле? Брат, сега ние скоро ја напунивме салата, мора да разберете дека идеш уживо на арена. И сега човек, абе, да идам да не, абе, ќе си гледам дома, ќе си купам пивце, чипс, ќе си седам дома, недела. Да. Разбираш? Арена. Значи, многу народ и дома. И не, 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 исто. Тој што знае, знае дека не, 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 исто, далеко од исто, далеко од исто. Далеко, многу далеко. Сакам да ти кажам една работа дека ете тоа тука кај нас може да беше еден од што не беше препуна салата. Башка салата мора да ја затвориш од еден дел да ставиш екрани. Да. И тоа е глув таму. Кажи, речи, што имаше тие ќошеви некои што стварно нема вакво, ама голема работа тоа. Кај што требаше. Не, не, имаше тоа, кај што требаше да биде, да биде. 4000 народ имаше сигурно, вака окативно. А таа собира 5000 целата. 5000 собира, па затворена, така, да, едната трибина, да. Рачуна. Да, не, 500 луѓе, да, ти е затворено, значи што 4,5, 4 имаше. Добро, добро беше, супер беше, како за прв пат. Бе, 4000, бе. И за прв пат ММА настана во Македонија. Пази, се плаќа карта, кај нас кога се плаќа карта, ти не знаеш, мене последните два дена, кој не ми се јави. Карта да ми даш, карта. Гратис? Луѓе, 400 денара, бе, да. Дојди, поддржи го евентот со 400. Пази, имав луѓе, Господ здравје да им даде. Ја му нудам карти, еве, Васко, имам еден пријател од Америка, он си купи и за него и за жена му 10.000 денари голд карта. Аха. Мики, некоја VIP доле. Доле, бе. Мики, дечко Станов, што му го продавав сега, исто вежбаше кај нас, Кико му држи фокусери, вежбал, си купи 10.000 денари карта. Си купи. 35-шест карти Силвер се продадоа, мој пријател вика: "Не, не, не, не." Од Чешка се запна Радослав, зема фајтери, мајтери, дојде у Скопје да гледа вакво, Дани да гледа. Од Чешка се запна. Купи првите 10 карти, Силвер они ги купи, а по 3000 денари. Не, не, вика, не ќе гратис, сакам да помогнам. Не, не ми се јави недела ден пред настана. Така де. Сега наредно, знаеш што? Доаѓаш, викам, да бе, човек, вип карти горе ќе си купам, не, чекај, за тебе и то ми имаме, викам, вака и вака, пошто се знаеме одамна, пази. Викам, имаше некои луѓе Австрија, сега тоа е бе доле, не бе доле, викам, сакам од ваму ти кикбокс. Да, бе, сега да. Нареден пат знаеш што треба? На пример, имам доле јак. И со наше пет луѓе си платија по 2000 денара карта. Доле беа, виде доле како беше, доле Видов. јадење, пиење. Ама не ми се свиѓа мене, ја сакам да го гледам, бе. Не, не, факт е, добро сега, секој си Кој ужива. како сака да си го ужива. Ја ме Секој ужива интересираше различно. борбите, ме болеше такво доле да ме слика. Сега треба нареден пат, кој ќе викнам луѓе, пријатели што сум им дал сега гратис и доле, да рече, слушај, ќе ти дам ја 3000. На некој начин ќе те поддржам. Така, ама и Ја така пак ќе ти треба. наместам Да. кикирики да грицкаш и пиво да пиеш, ме разбираш? Така Голема бе. работа. Ама поентата да те поддржи. Ние да собереме пари, па да му кажеме на овој, дојди са, колку требаше 300, еве ти 600. Колку требаше 1200, еве ти 2400. Еве сега премија за оваа премија. Ти да отида дома насмејани. Нормално дека не ме интересираат конкретните бројки. Дали сте бар на нула? Сума сумарум, Не, јас сум лично финансиски како Иви сум у целиов минус, сум настан, 2-3 илјади евра. Ти си у минус. Знам дека ти си у минус. Иако донесов вако, јас сум у минус затоа што на крај не испадна некои работи, окей. Ама и не ми е криво. Го направив ама да биде Ама кој што еве треба. имаш армада, имаш министерство, имаш сум дал нешто неколку сум направил од себе, од играчи. кејф сум го направил, значи од кејф сум го направил и нека тера, нека иде, не е никаков проблем. Пази, све ова ни е на нас реклама, све ова ни е школа, све ова ни е нешто што треба да направиме. Донесовме една страшна промоција тука, добро се прикажа, организација на врвно ниво, ние као домаќини бевме супер, логистика топ, министерството тука, све заедно завршивме супер. Eastgate исто ни беа супер, ни Да, дадоа за мерењето. простор, ни дадоа горе за пресконференција, Е, Арена да, бе, го дадоа таму и уживо. тоа го гледав. Топ И беше тоа го направено, гледав. пази. Се беше направено по Мерењата. 50 што требаше да биде направено. Знаеш зашто те прашувам? За тебе знам, ти и рака и нога ќе дадеш за ова, тоа е поише од јасно. Другите играчи не се толку лично инволвирани, на нив за секој нареден пат ќе им значи колку им е ова финансиски да има смисла. На другиве, министерство, армада, еве, дај Боже, нареден пат и спонзори ќе се уклучат. Вака финансиски, бизнисменски, дали ти личи како да ќе фати замав, како Не ќе да им фати, биде на нив атрактивно? Ти ќе сечеш рака. ќе фати, ама да знаеш дека е помалку од 100.000 евра, не е над, а кошта пари. Кошта многу, дали на нив ќе им биде Да, не се ни сумњав помалку. Да не им биде, е, Ивица, сега ти го направивме лани, Не, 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 има, да ти се кажам. закопавме, шо замараш сега Позитивен пак? фидбек, човек што разбира, видам со кого правам првиот пат, муабет и вика, брат, абе 100.000 евра имате да направите, знае колку пари во мене. Е. Да Ја минимум. викам, брат, сега ќе се мучиме, сега ќе бараме. Значи тоа не е без пари. Со толку и толку треба да ги најдеш ти тие пари. Треба тие пари да ги донесеш. За да почне да работи нешто. Апсолутно. Нема Сега, без пари ништо. Државата прв пат не помогна, што е супер. И треба само наредна година пак, пак промовираш држава, брат. Еве сега, правевме ли младински летни олимписки игри, како се вика? Да. Колку имаше негативни коментари? Ен тон. Така? Катастрофа. И се ние направивме евент, пази, не е како тоа, нормално помалку луѓе, да не ме разберете. 4000 спортисти имаш. Тоа е ненормално многу. Ама за 4000, брат, треба организација страшна. Ја сега, ние идеме у Грузија. Пред две недели ми пишува на WhatsApp некоја Далашвили, некоја девојка тоа. Грузија. Да. Е, јас сум таа и таа, јас сум волонтер задолжен за тимот Македонија. Ја. А, браво. Вие сте сместени таму, имате тоа, имате тоа, имате тоа. Добро. Сега пред два дена, таму и таму ќе дојдете, ќе ве чека тој и тој број, па надвор ќе имате тоа, тоа и тоа. Ако никој не дојде за 15 минути, ве носат до хотел, после јас сум, значи, не почнало, а тоа топ. Веќе има Вау. Сфаќаш како е? Тоа е организација на светско ниво. И сега ние идеме таму. Сабајле од петок ќе слетаме, ќе Сега ти поспиеме. ќе крадеш од таму идеи, може? Да, да, па ја и лани и прелани исто. Цела недела сте Саат таму? 2, да, цела 8 дена сме. Саат 2, на пример, ќе преспиеме, па идеме после на ждреба, да се пријавиме. Пасош, масош, ти стигнал, добро, тука си. Вечер ти имаш ждребање, имаме состанок, па имаме ждребање. Тој со тој, тој со тој, ги пуштаат одма лајв, идат тие кој со кого е, како е. Више наредниот ден почнуваат борбите. Секој сабајле има мерење. Се мериш денеска од 7 до 8. Имаш медикал преглед комплетно. Едно да имаш некој, не знам, ој ми се виде, готово, аут дома. Така, така. Лани имаше Србија еден, некој има рингворм им се, ајде дома, готово, толку го не прави муабет. Тест за ова, тест за бремено, за жени, не знам, она, све проверува тоа. Ује. Идеш да се бориш. И сега ние се враќаме у хотел у 9, јадеме лесно, у 11 почнува борбата. Враќаш назад. Све е тоа над каналак. Тоа не го гледаш ти на телевизија. Не го гледаш ти на телефонот. Што се дешава пред и после тоа? Завршена борбата. Си удрила со нога, раката те боли, другиот ден друга борба имаш. Па сабајле на мерење. Па сабајле исто. А килажата држи. И дојдеш у финале и замисли са некој девојче влегла у циклус, ова, она, качила вода. 50 грама си плюс. Паѓаш, готово, нема право место. Абе, 1 грам да си плус. DQ си, зашто? Ако си над дозволено. Над си. Крај на муабетот. Да, таму Нели нема. Шампионските оние Ти знаеш што нема. не се Ај деси ќе сега? прифатам, ај пе, Заврши ај. Европско првенство, Дани се радува, јас се радувам, со облекуван да се видиме, имавме дечки од Скопје дојдоа да не бодрат една екипа, од кај мене од сала, доаѓаат двајца дечки, извинувам, да, дојдете со нас, ние сме од ВАДА. Светска Допинг. Допинг. Добро, кај е вам? Брзо ќе биде, ајде брзо. Идеме таму Мокрача. Брат, за Мокрача, не знам дали знаете како се зима. Гледање. Е, Те гледа. Он Да, знае, да. он правил допинг. Значи, не ти вика, на, оди он дека измуче си, донеси го. А бештачко. Не, он Мора да Значи, кај женски бе, буквално ти вика таму, мора да види од кај иде, кај влага. Чучиш пред неа. И се стоиш. Па не ти иде, така те гледа. Она, Не ми пази, се моча, дури ме гледаш. Дани се борела, се борела. Чучиш пред Пази, неа вака, вака. грам вода нема у неа, разбираш. Чекаме, 45. Па ќе те чека, нема проблем. Абе, скапавме ние, Ќе наместо да се седи радуваме. таа со тебе 4 Чекаме. сати. Ти не можеш да се израдува. Не можеш да се израдуваш, Знам, 2 и пол бе, сати абе. останавме плюс. Знам. И она клјока вода, клјока. Ајде уште малку. Не, ај уште малку, ај уште малку. После од Белград до Скопје на секоја пумпа застанував. Ме разбираш, после тоа се напунил. Ете, и таа работа е нешто што не се гледа после тоа. Да, да, да. Али е профи. Значи, мора да види дали си ти под допинг, дали имаш нешто, немаш. Треба да знаеш, на пример, ме боли глава. И во бруфен ќе се напиеш, ќе се напиеш ова. Ако се напиеш ова, покажува, брат, Да, мало. Да. DQ ќе добиеш. Треба да знаеш што. Леле, стварно, мора да Не пазите е тоа на, така. на Абе, сите ФНЦ суплементи. Нема Нема. допинг контрола, Нема, така? нема. Што ги гледав многу некако. Обично приватни ми немаат, Приватни UFC бе, има. нема. Соси бе. Приватни бе нема. Приватните немаат, пошто кај нив е шоу, пази. Овие мораат вака, оти сакаат на Олимпијада да Овдека е одат. Да, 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 да. Светско ниво и на светско ниво. Санецот, на што личеше тој, што го нокаутираше премногу, јако на брат што изгубил па ќерката што Оф, овој да, как се каже, Многу тужна прича, ама колкав беше човек. Томо Спаковиќ. Ли, колкав беше. Спаковиќ, Терминатор. Другаров ме прашува, вика, ако ти ги тестира, вика, изгледа не. Не, не, нема тој да го. Тој да го исцедиш на некој џусов, соков, некој куци што ќе се со него. Ги се отре Не, куча, не. касне тој, знаеш колкав беше? Слушај, ама гледај се, затоа ние кога идеме надвор, пази, надвор више работат на таа научна фантастика у медицината ја употребуваат. И идеш со пиперки со ајвар, разбираш. Ама ајваров е добар, баба ми го правела, па појаки би, да. Значи, они имаат, значи, имаат се и се што од инфузија, од чудо, од врагови, доктори носат. Завршува, паѓа килажа, докторот доаѓа го боцка. Абе, си бил и на UFC, си бил и на ФНЦ. Ајде, Армада е, да речеме, некој левел понизок од ФНЦ, за нас нешто невиден. ФНЦ до UFC, која, колку е разлика? Според Пази, тебе? UFC, гледај се, UFC пред идеш надвор. Па имаш два джипа Монстер паркирани, три фрлаат лименки ово, она. И овдека имаше нешто, не дека немаше. Ама на друг начин беше направено. Надвор настаено една реклама UFC огромна, се сликаа сите. Значи на све мислене ти. Влегуваш у стадионот унатре. Имаше три-четири оние шопови со UFC, она девојки да се сликаш со нив, појаси, чуда, врагови. Купуваш пиво, не знам, купуваш Пепси, Мепси, таму со кои имаат спонзори. Пази, у 4:30 почнуваат прелиминари, знаеш. Да. Цел ден трае, до 11 трае. Доовме ние порано, Празник. влези, излези, напи се, ама направено е фантазија, пази, нема тука. Така, И тоа нема беше- секунда. И тоа, пази, да ти- 2000, која викаш, 18-та, така? 16. 16-та. Рачунај како е сега. Ама сега ќе ти кажам, 16. кај нас беше карта 400 денари у Македонија и тоа беше најголемо. Гледаме со Дани и со жена ми да идеме у Дубај, у Абу Даби да гледаме Ракич. И, брат, седми ред, најгоре. Таму Абу Даби кај бевте, чистачки. гледавте? Не, не, сакам сад да идам. А сакаш ли? Кај чистачки нагоре, најтој горниот кат. Ама и Абу Даби. 20.000 денари е карта. Ама Абу Даби. Со двоглед треба да гледаш, разбираш. 20.000 денари е карта. Не, не, не можеш да купиш, нема, се продале готово. Ја ти гарантирам Београд, кога ќе стаат у 12 дека се продаваат, у 12:05 све ќе се продаде. Како за таму да земеме бе картичок? Никако, треба да барам луѓе пред време, пред да почнат да Тоа, не земат. тоа, дајте молам. UFC Белград? Да. Ќе има изгледа 26-та ќе доаѓа. Да. Почна пак Азербеџан има. Ќе го стават за пример, може Дуле да го стават Тодоровиќ, еве Ракич, не знам. Ракич, Тодоровиќ, оној еј, како се викаше? Тошиќ? Стошиќ не, ама Стошиќ. Стошиќ сега изгуби, гледа сакаше и не знам у која насока ќе иде. Овие се двајца у Ама мислиш Бојковиќ, Јаничич може промоција да направат така во Може. Београд, така? Кој е овој домашен? со Гого што се дружи сега што искаче? Јаничич, Тој е тој. Јаничич, да, он го победи, он го гледал тој. Да, тој, тој. Абе, како беше таму живота? Јако Циркус? беше, јако беше. Плюс многу хајп имаше цел Кога нас. рикна, кога бкна, па Црногорци беа една екипа што ги знам, бакли запали. Навијачите, внатре, така? викам, Не, не, се запали стадион. Ми брли ми земале, дошле со пиротехника со чутат, што да ти кажам. Ти пред време кој мислеше дека ќе тепа? Имаше прогноза? Познавајќи го Немања и ЦДС, а овој гледам дека доста време се спрема таму, знае дека ќе биде, ако или ќе тепа или ќе биде доста тврдо рев, разбираш. Ахилеј овој, така? А другиот во Ахилеј, да. И Ицко, како се? Ицко, да. Абе, тие порано сите вежбале во еден клуб. И Ицко, и Немања, и други таму. Аха. После тоа еден вамо, еден таму, еден вамо, еден таму, и секој си тера свое. Ама можам да кажам дека Немања е за ММА фрик, значи он станува сабајле, брат, прави едно кафе толкаво, зима една Мостер лименка, уште една тука, пушта и тоа, гледа и тоа прави. Он е можеш Донахер. Сега, нели, беа тука, му се бореше Мичовиќ и другиот фајтер и беа два дена кај мене у сала, вежбавме, утрата бевме сабајле, тоа бевме на заедно. Секој збор што го кажува, мене у глава, знаеш, само, аха, тоа. Кој беше негов мејн ивентот? Да, пред ме е ко-мејн ивентот. Мичовиќ, овој што нокаутираше. Дали овој мејн ивент што беше? Пред некое два-три месеца по грешка на Арена Фајт ми излезе Армада и го оставив. Не знаејќи дека ќе има Македонија, тоа уште немаше ништо. Чекај, га, ма, Белградска да видам како е ово. И го пуштив. И мислам дека мејн ивентов беше еден дечко, зашто по име го кажува овие, како да го знае. Ба, валјда. Овој млади, овој многу брзо го заврши, еден со стомачи. Бабич, Бабич, Бабич. И ваму излезе и викам, еј, викам, овој дечко што го збореа како потенцијал за UFC, за ова, за она. Не, ова е добро. Него му е, не му е тренер овој на Ракич. Него му е или не му е? Не, му е, му е. Му е, така? Му е, па сега овој што беше предпоследната борба, нивна. Они беа претходниот ден кај мене, кинеа у сауна килажа. Ние, за жал, у Бујане Сандански, за жал, у хотел Русија немаме сауна. Како? Па не работела, ќе ја направат. И мора да идат кај мене и вика дали може да користиме сауната, еве ти, без пари, нема проблем. Да, сите дојдоа, кинеа кај мене. И шо дечки се овие? 20 минути влегува у сауна, излегува надвор со облака у шушкавец, се мота у ќебе, лежи 10 минути. Се враќа 15, влеге, се враќа ова, се враќа. Мисли, тука си има Добре, процедура е тоа. Процедура како е, разбираш. Ние за жал у салава немаме сауна. Што да ти кажам? Ја Ивица имам сауна, а држава нема сауна. Ме разбираш кај сме, а сакаме да направиме нешто. Не можеш да направиш. Еве ние, тоа Абе, не кажувај така, го правите. Со Борко правиме муабет со Добре, Ивица што има сауна, не мора државата. Со министерот правиме муабет, ние како држава, викам, и он се слага 100%. Мора да имаме една спортска сала на Македонија. На државата. На државата. Не приватни да. На државата. Ја да, кој ќе правам договор со државата, крај. Па сега, што спонзориравме највише? Па државата, бе, брат. Знаме, песни, не знам, кај се дешава, државата е. Сега ќе ти кажам еден податок, Орса Зовко ми кажа, овој газдава на ФФЦ. Мирко прави опроштаен меч, мислам дека го зборев кај вас еднашка тоа у емисија. Банич, Банфич, некој бил градоначалник на Загреб. Во тој момент, во 160, 170 уживо идеше евентов. А Мирко главна борба беше. Да. 125.000 евра плаќа град Загреб на евентов, спонзор, за 30 секунди кога почна евентот да дае за Загреб. Убавините на Загреб. Текно. И толку. И кај нас овдека може гратис џубре да ни дадат, скапан автобус, да не бројам. Да не бројам. Да платиш, а да не ти викаат, абе иди у Скопје, иди сега. Да, не можеш да му објаснам дека у град Скопје џабе идеш, бе, брат. Боле ке жаре да отидам. Човек, стварно, бе, ова идеше лайв на Арена. Да, идеше. Доле беа, значи, да коментира. Што значи било кој туристички настроен у Скопје македонски бизнис може да искористи реклама што ќе го гледа на телевизија. Цел Балкан Арена. Од Словачка дојдоа луѓето. За тоа дојдоа. И ова никој никогаш не го виде? Не, у Белград, на пример, Белград спонзорира, се прават белградски вако. Како прайм тајм. Градот Белград на Белград Геймс 100.000 евра им даде исто. Е, па нема овдека ти. И им ги дава. Не еднаш им ги дава. Што не направите вие кросфит такмичење? Како она у Белград? Не, не. Кој тебе ти каже, што не направиш кој UFC? Ма нема проблема. Што не направите вие, бе, брат, у Скопје или у Загреб? Не, така, не, не, ја највише што може за мојот живот импровизација. Не, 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 има потреба. Ја импровизација у живот не сум направил, не сакам да направам. Сум импровизирал некад може од немука што немало како, а мора да направиш нешто. Ама импровизација е катастрофа. Ако правиш, или прави го или не го прави. Да. Или прави го или не го прави. Ја Арена, сега, пример, кога веќе имаме примери. Еве сега ние ако правиме евент у Македонија, гарант ќе иде на Арена, зашто? Па они се им требаат материјал. Да. Ќе доаѓат, ќе го покријат со сателит, со, значи го направат топ да биде, зашто? Они имаат контент, ти имаш реклама, завршена приказката. Не, не, слушај, нареден пат ќе има. Сепак да повториме, ова беше прв пат. Да, луѓе не знаат, опипувавме пулс како не го знаат, вие двајца и уште пет души вака толку многу да се посветени да разбираат. Ја ко што кажав, 99 се ко мене. Мене ти викам, криво ми беше што не сум тука. Нареден пат. И планираш, да, да. Сакам, сакам. И сега, Да, многу луѓе ми рекоа така почнува. Ова е првото, еве, видовте како изгледа. Прејако. Е, па сега, ајде, сакате ова. Па втор пат, ти викаш Армада 14-то им е ова. Да. Е, па кај се 14 наши? Па тоа, не, треба да ти кажам. Ти за 10 од сега? Треба ние први да не се минираме. Тука да, барем не ме минирај. Остави ме, ќе работам, барем не ме минирај. Ете. Тоа е прва работа. Втора работа, дај помогни ми. Не ни поддржавај, само не ми одмагај. Па не ми сечи нозе, така е. Дома рекламираме. Следното е помош. Следниот чекор е, ако сакаш да си помогнеме заедно. Еве, имало кикбокс евент сме биле, имало џудо евент сме биле, имало бокс сме биле. Зашто? Боречки спорт е, бе, брат. Нормално, бе. Боречки спорт е, дај Боже да има. Дај Боже да има. Ивица, ние од заебанција тука со Жаре, прва, втора, 10-та, 15 епизоди поминале, не ни се верува дека правиме муабет, дека ќе доаѓа леле Перо Антич, ти за 10 вакви? Ќе се смееме за првиот што било. Нормално. Да, да, нормално. Ај, За 10 вакви ќе, за 10 вакви ќе збориме за кој, ама сега знаеш, кој да ви се All Star. Водител, кој ќе биде Димитар? Кој ќе слика, дечко овој бабин од Србија ќе си го. Ама фајтери ќе викате All Star некој, не ви ги знам ја кој се. Друг и трет, пет. За да може да дојде некој, да дојде некој саглам, разбираш, да направиме промоција. Еве сега Гого седи многу пати со Волкановски. И кажува, кажува, значи, ние може да го направиме, да го избуткаме го што треба. Си имаме, значи, Гого ни е амбасадор у Америка. Амбасадор. Мене амбасадорот у Америка не знам ни кој е. Да, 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 да. Не знам ни кој е. Кој знае што прави. Македонскиот амбасадор во Америка, немам појма кој е. Овој е амбасадор наш, овој, значи, овој е правилниот амбасадор. Дај ми треба мене тоа и тоа да направиме за мене. Нема проблем. Ало, Гого. Ама така треба, не, така треба, шала на страна. Така е. Амбасадор у Австралија ми е Роберт Номовски, зашто? Тој ми е за Македонија црн појас, таму он ги знае сите, ако ми треба, ја Роберт го бара. Ле, Гого седи со Волкановски, го заебава на македонски ја зборат. UFC Сиднеј се прави. Јаничич, на Јаничич му корнер за Dirty Boxing. UFC прави у Сиднеј, се спремаат дел од екипата, кај Роберто Сала, барат кај да вежба, ти текнува. Да. Тие се тие работи што мора да ги искористиме. Е, па тоа ти викам, за, Еве го, Томас на Аплајт, на пример, на Пади да Бади му е спонзор. А, не знам. Бевме сега у Келн, Што збори? Најави, Даниела Алексовска ќе биде исто застапно, ќе биде заштитно лице. Заштитно лице за Аплајт. Браво. Браво. Сега ќе си го склучам тоа како што треба, ќе си дојде тука, он ќе си добива пакет суплементи. Браво. И ќе си го рекламира вако. Така. И не само тоа. Кај тебе у сала на, да дојде на октагон. Пари, месечно да се префрлаат пари. Така е. Она си прави реклама. Така се прави секоја земја, човече. Така е. И се јас сум го избутал тоа. Абе, не, те бива, ти си ваков. Че да видам како го личи, може и кај нас да се јави. Слободно. Да, чекај, не, мене ми вика, не би одбиле ние, искрено. Види Аплајт, што убаво изгледа, види. Јавете се слободно. Значи, гледај, ние сега нас ни требаат светски брендови, не влезо. Сто пати подобар од Прайм. Абе, Прайм тон пари, бе. Бега и плюс да ништо не личи. И доаѓаат, на пример, сега тука светски брендови и ставаме наши македонски вакво и сега, пази, Аплајт го промовира Пади и Дани. Така? Е, тоа е нешто што ние треба да го избуткаме напред. Буквално. Значи, Дани да биде таму на плата, нова, нона, и секој ќе дојде он туку, и сега гледај, ти правиш една конекција на еден светски шампион. Са ти не пратиш, ама он знае. На Пади да Бади му беше кариерата вака, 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 се тргна, вежбаше страшно, да, изгуби. Нова програма. Опа! Овдека дојде. Чендлер го победи у последната. Чендлер личеше како мало дете. Како мало дете, да. Ја падна во несвест. Не ми се веруваше како го. Аплајт му е спонзор. Аплајт е спонзор на Дани. Ете ти конекција. И Пади е или наредна, или наредна, или борба до титула е. Пади требаше да дојде сега, ама не можеше од Икс причини. Наредно ти гарантирам 100% дека ќе дојде. Каде бе да дојде? У Македонија. Не заеба. Не, нема се такмичи, ама да биде промотер. Е, абе ти викам. Е, замолил да го договориме за подкаст. Абе, ова беше првото. 40 минути прифаќаме. За 10 вакви ти викам, муабетите ќе бидат такви. Знам, и он доаѓа сега да направи, на пример, му викам на Томас, еден ден претходно ќе направиме Аплајт корнер. Доаѓаш, даваш суплементи, он се потпишува, прави. И ти имаш, и ти, и ние ко државње. Ќе направиме подкаст. Да. Обавезно те, молам. Значи, на тој момент ние ако удриме, еве како држава. Та ја ќе идам сега овдека на светско, јас сум амбасадор на Македонија. Така е. Јас однесувам убаво. Сега, на пример, Грузија не знаеме кој. Знаеш зашто многу ме перцепираат сега? Зашто сме четвртата земја у Европа што државата го признала. Признато е ММА. Што им е нив битно? Па битно им е на светско ниво да имаат повише ММА федерации да влезат во Олимписки игри. Да. А ти си направил да има тоа. Сега више не сум Ивица Алексовски, туку сум Ивица Алексовски од Македонија, претседател. Да. Ја прошли пат на Европското, поминувам таму и Гоша таа една таму што го организира. Еј, дојди малку. Па дојде претседателот, па заменикот, па тој на за друг континент што е, па муабети правиме. Па Максимовиќ поминува, слободен ми е пријател. Е, ја да не бев, немаше да дојде он. Муабети. И сега кој им пишав дека сме добиле, ла, ла, браво. Знаеш она? Четврта земја си. Сега ќе се јавуваат други држави, таму, бе, како друг не, направивте да има? Ти не си Македонија, она. Ти си Македонија, бе. Која ќе си од Италија, зашто па Италија под друг сојуз? Која ќе си од Франција, зашто си друг сојуз? Тие комплицирани. И сега ние таа битка што не се гледа, сме извојувале топ. Ние лани вика, кој гласа Македонија да влезе официјално, и дига сите. Кој гласа за Македонија? Нема вето таму. Нема вето таму. Да. Ивица, а ние те испраќаме за Грузија да не касниш. Не, толку е. Ќе треба да бегаме полека, да се спремам, пошто за 2,5 сати треба да летаме. Толку готово. Ќе завршуваме. Ти леташ, ние објавуваме ова, ти си више таму, ден, два отиден, те следиме. Со ја ти гледам, супер, ти гледам, пратиме крвички. Ви гледам на сите вас, многу убави работи, ти кажувам. Имаме ли датум нашиве кога се тепаат и кај може да се гледа ако има негде? Дани се такмичи, само Дани до стари, пошто е скупо, не е ефтино. Само Дани ја носиме, мислам дека ќе бидат или вторник или вторник и среда, така, вторник, среда, четврток. Е, па таман. Зависи како ќе биде. Ќе има на социјални мрежи. Не, не. Ние сега ќе ставиме, ќе си го тераме, ќе знае секој кога како е. Ивица има real time да, има, има апликација една IMMF TV се симнува. Мислам дека на месечно ниво околу 450 денари е и таму ги гледаш сите борби. Уживо можеш да го гледаш, можеш да си пуштиш дома на телевизор. На пример, имам пријатели Америка, Канада, Австралија, они си симнуваат дома на телевизор, се пуштаат, навиваат, ми пуштаат прва лига. Значи ќе го има тоа уживо. Топ. Со коментатор, со све, со све како што треба да биде. Со среќа на тебе, со среќа на Дани, со среќа на сите вас. Јас сум си само горд и среќен што постоите. И уште едно фала што донесовте ММА. Еве, гледа, Жарко е еден од луѓето во Македонија кој што кога го кажува фала, вистински го Да, не, еј, браво бе, брат, не, туку го кажува фала, зашто разбира што е надвор, што е тука и што сме направиле, разбираш. И сега, дај Боже да има луѓе како него, И сакаме да гледаме нашата држава. Да го направиме ние тоа да биде бум, да биде тоа супер да го направиме. Има многу потенцијал тука. Ја фала уште еднаш ка пази за емисијава, вие ми се јавивте со Жарко правиме, кога да правиме, викам, слушај, и вие како не знам колку години сте више. Трета завршувам. Четири, да. 24, 25. Да. Значи подкастот ви е боље и боље, викам ќе ви споштувам 100%, доаѓам кај вас и од кај вас викам летаме на така. Да го Фала ти уште еднаш, среќен пат и со среќа. Шибај. Поздрав. Чао. Ајде. Јако и не. Чао, чао.